Добро вечер. Уште еден подкаст со Стефан Лазаров и со мене, такви големи звездетини. Вече имаме многу интересен гостин, ќе го најавиме за некоја секунда. Првен да ги ми се заблагодарам на нашите генерални спонзори Девиен. Денес ќе влечеме 20 ваучери од Кисела вода, Аеродром и Беверли Хилс. Стефан? Добро вечер на сите од мене. Се надевам дека сте сите прекрасни, дека сте добри, расположени. Гостинот веќе го гледате, меѓутоа се надевам дека нема да ни замери за тоа што нели на почетокот одвојуваме малку време за нашите поддржувачи и спонзори, без кои нели овој подкаст немаше да биде онаков каков што е. Ке се заблагодарам за поддршката на Мега Мобил, генерален застапник за Македонија за реномираниот светски бренд Терасел. Од широката палета на производи на Терасел ќе издвоиме полначи за мобилен телефон за дома, за кола и за камион, дата кабли, футроли за мобилни телефони и таблети, држачи за мобилен телефон и таблет за намаса и за во кола, навигација од 7 и 9 инчи и многу други додатоци за мобилни телефони и таблети. Денеска тројца од вас ќе добијат вакви полначи кои што можете да ги користите во кола и за iPhone и за Android. Ќе му доделиме секако и на гостино, така да треба да не следите во текот нови подкаст. Следно што треба да споменам, дека во Протеини Си пристигна новата колекција Rebel од брендот Battery Nutrition, Whey Protein и Креатин BCA Gainer, што значи дека во нивната продавница која што се наоѓа во Строк Центар, близко до Јоси Брос, можете да го најдете овој бренд. И овие за шекераши. Ова јас се го пијам, значи ова се лимонади без шекер, sugar free. И секако дека на овој подкаст сега Зочко треба да се заблагодари на за нешто Auto интересно. Bell. Како беше? Autovelt. За мојот нов Мерцедес. Autovelt се подржувачи браво и на овој подкаст. Да сте ми здрави и живи дечки, многу пати сум зборувал за вас. Знаете од прилика дека се ноги од Кочани се бават за продажба на половни возила кои што се исто како нови. И мислам дека е време да му кажеме добро вечер на нашиот гостин Трифун Костовски. Добро вечер. Добро вечер. Добро вечер до тебе, Зоки. Нас ти е посадна чест што имаме толкава звезда денеска. И до гледачите. Звезда не сум, јас сум обичен Трифун. За мене сте вие звезда, за мене благодарам. Сте еден од најпознатите наши бизнесмени. И јас многу се радувам, еве Стефан денеска имаше прилика да ве запознае. Со вас сум направил многу добро интервју уште времето на Еден телевизија и се ме оставиле печаток на човек што ги донесе светските манири во Македонија. Благодарам, Зоки, ова се големи комплименти, признавам и срдечен поздрав до вас овдека, до студиото, до денеска гледачите и се надам дека ќе имаме прекрасна вечер. Да, у два часа ќе се разговараме, еве Стефан, ке слушате дека работи. Јас би сагал на самиот почеток, мислам, очекувано е бидејќи сепак вашиот живот се состои и од политика, и од бизнес, и од музика. Ќе очекува да зборуваме и на политички теми, меѓутоа на самиот почеток сакам да кажам дека овај концепт е без лимит. Овде ќе зборуваме за забавни теми, па господине Трифун, еве јавно е поканано да ми гостувате на Лазаров подкаст, каде што еве за некое време можеме и да се посветиме на некои посериозни теми. Ја само благодарам многу Стефане, мене ми импонира што со вас како младин мој сограѓани кој што се знам веќе со Зоки многу поодамна со да. Вас неодамна. Меѓутоа сметам дека апсолутно дружењето кое ќе го споиме искуството и младоста, енергијата, сметам дека мора да даде еден убав производ. Така се. Производ кој што треба да се детерминира во еден нормален живот со нормални сваќања, бидејќи еве вчера на пример ми се јаве внукот од Виена, Петар. Вика Трики, звониме, побареме. Што е Трики? А веќе гостуваш кај Зоки и Фаци. И Стефан, па ќе гостам. Па што ќе им кажеш? Па викам, Петар, што ви... Прво Зоки и Стефан, предпоставам и се мој добри пријатели. Так. И разговорот ќе го правиме во една најдобра... Да. Во најдобра атмосфера. Атмосфера. Добро вика, ај вика ќе ве гледам. Сакам да кажам, ево имаме прилика да ги поздравиме, не да и, да. И мојот Петар да ги поздравиме и да им кажеме дека овде кај нивниот Трики и ги сака да ги поздрави, ги сака не само на децата мои, моите внуци, туку сите дечења, сите мои сограѓани кои што се во земјава и надвор земјата, се мои деца, сакани деца. Господине Трифун, имате една многу инспиративна приказна, од вас човек може многу да научи, мислам нека два часа и премалку ќе бидат, кога ќе се навратите на детството и кога ќе се сетите на она Скопје, каде што израснавте и во вашата биографија многу често знаете да кажете дека во ваше време сите биле исти. Колку е променето Скопје денеска?
Па денес Скопје денеска милионски град и метропола, да се разбереме. Јас сум роден во Скопје, кој беше главен град на Република Македонија. Кој е мал? Ново мало. А ново мало. Каде нешто амбуланта на РСВР. И тука сум растен, израснат, улиците ни беа со прашина и кал. Немаше ниту апостолки, тука имаше налани и кој ќе додеше летно време, едноставно сите бевме боси, или тоа не сме достабанли. Што сметам дека генерацијски, барем во нешто, добивме некоја придобивка. Скопје, тука завршуваше еднаш позади рампата, односно до кисела вода, а на север, кај кино Карпуш, и дебар мало. Тука беа границите, барем север-југ, а додека на исток се знаеше. Седеше до Чаир, Топана, тука се завршуваше Скопје. 130 до 160 000 жители имаше за време на земјотресот. После тоа, нели, стана земјотресот, се отвори, стана Скопје отворен град, Кензо Танге и Цибаровски правеа проект на Скопје, кој што требаше да изгледа како проект за отприлика 350 до 400 000 жители. Едноставно, ниту тие не може да сватат димензијата на брзиот, динамичен развој на урбаните средини. Така да, денеска Скопје, не е битно колку се регистрирани жители во Скопје. Многу е битно бидејќи Скопје културошки центар, финансиски центар, политички центар, минимум по 250 до 300 000 посетители. Денеска во Скопје ги имаме, а Скопје мора да им го пружи тоа гостопринство, да ги прими, да ги среди, да се паркираат, да ги дочека и да се замине тоа. Закам да кажам, а Скопје, улицата ни беше нашата социализација тогаш. Така. Нашите родители од мало немаше ние да не се знаеме кој што јаде денеска на трпеза има, кој ќе испадне повеќе има да намачка на леп, дали поубава маса или послаба маса, дали подебела маса или потенка маса, по некој пат. Кога немавме ни маса, ниту джем, па мајка ми не е шекер, и шекерот беше скап. Мајка ми имаше, татко ми работеше во војна болница. И ќе земеше сироп за грло, ќе ми го намачка на лепот. Стварно? Да. И тоа убав беше. Многу вкусен ми беше. Морам да кажам, и тој систем на Чепарлок е одамна веќе изминати се тие времења, меѓутоа, па мојата привилегија што можам да се сетам на тие моменти, да ви кажам, еве, со вас да зборувам и тука гледат и младата генерација, како некој пат бил животот во Скопје. Да. Не сум ја од тие луѓе кои што може да пишува романи за животот во Скопје, меѓутоа сметам дека со моето искуство можам да дам едно каменче во тоа да се перцепира какво Скопје сме го имале, какво е денеска. И велам, објективно, развојот е незапрлив процес, урбанизацијата. Само мораме да го најдеме адекватниот начин како да си ги задржиме старите обичаи и старото воспитување и да не го замениме, бидејќи објективно денеска родителите и на децата, трагајќи за посигурен и побезбеден живот, едноставно не посветува толку време колку што. Во тие време нам не посветува. Па живеевме во заедници, нормално имаме баба, дедо, па мама, тато. Сите работи беа околу нас. Во куќа? Да, или? Во куќа бе. По куќа, да. Се живее убаво кога се повеќе? Еве денеска на пример ви ние сме млади, побрзо брзаме да избегаме од дома, да си го скроиме сами Стефане, животот. Стефане, ова ќе кажам дека заедницата дава една друга димензија, да, можеби комодитетот на различните генерации кои живеат заедно не е најудобен. Mm-hmm. Односно млад пар, женет, деца. Тоа да, и мислам тоа е причината кој што буквално дојде до веќе нов процес, во кој што апсолутно младите веднаш што ќе се оженат се одвојуваат од старите. Меѓутоа и тоа имаше своји убавини. А зашто сме живееле во заедница? Веројатно сиромаштите да си го правила своето. Да. Од едно грне, од едно тенџере си да ќе седнеме, ќе пејќе, јадеме и ќе се најдеме. Една лажи. Е, лажицата тогаш играше. Вилјушки и нош никако. Да. Убави времења беа таа. Беа можеби да, сите бевме горе доле на исто ниво, на социјално ниво. Меѓутоа никој не беше толку гладен да не можеше да се најде, да се напие. Така да имаше една убава димензија. Може би дистанцата на времето, која гледам денеска што имам, што сум имал тогаш, тоа време ми е многу
многу поубаво, поврзано. Не, не велам поубаво, времето е уисто и денеска и тогаш. Само јас сум веќе повозрасен, во мене има многу искуство да. И живот зад мене. Ама сеќавањето е тоа што е најчудното и најквалитетно. Многу, многу ме интересира, извини Зоки, ама некако ми е чест што седам на иста маса со Трифон Костовски. Од каде е желбата за бизнес во животов? Е, интересна приказна имате со првото вработување во Техно-метал. Имало распишан конкурс, сте се пријавиле таму. Меѓутоа ме интересира, ете, доѓате од сиромашно семејство. Не знам дали се зборувало за бизнес тогаш, нели комунизм било? Немаше бизнес тогаш, немаше едноставно. Како младо дете ете? Сакам да кажам, видете, моето детство, јас од мајка ми од Гевгелија. Бидејќи Скопје со една плата, татко ми беше обичен службено во војна болница. И нормално на крајот кој ќе земе од месеца, ќе земе платата носи дома и веднаш се зема тефтар што треба се купи од грана. Од тие продавниците продавнички. Што беше. Што знам, 2 кила шекер, 5 кила брашно, 3 литри зејтин. И на крајот ќе стаи, а за децата, има постар брат од мене 5 години, децата, ногата му расте, рацете му расте, порастува. Сакам да кажам, се планираше секој денар. И ние летата, како деца, ги поминувавме во Гевгелија. Е, таму беше рајот мој. Мислам, животен рај. И добив една димензија патина на оно естафлук, што значи, што ми го пренесува моите, да не кажам, родини од Гевгелијскиот крај и моите пријатели таму. Од 12 го, од 6-7 години нижам тутун. Верувате ми, јас тутунот го знам како се произведува од почеток до финалната фаза калапење. За тутунот, тој што денес кога работи тутунот, само можам да му кажам, ти човече си повеќе од Господ. 13 месеци се работи тутунот, за да може да го наплати тоа што го работи. Не 12, 13. Од расад, вадење надвор расадот во нива, прашење, копање, наводнување, собирање прва, втора, трета, пета, шеста рака. Да. Мораш да го собереш тутуно додека уште роса не фатила. Се станува 2 часот наутри. Ако дете сум станувал, ќе ме земат. По некој пат нема кој да вера, ќе собираме. Денски сме нижеле. Па после извади го на важеницата, извади го да го сушиш. Па да не го фати дош. Па после тоа, ако ќе го сушиш, се калапи. После тоа се носат во монополите, се продава. Тешка работа е, а после тоа, после која го заменува тој регион. Видете, мислам, тоа место има една своја историја во поглед ориентацијата на бизнисот, тој целиот регион. Значи, мојот живот кој што веќе 8 деценија, конкретно 8 деценија, доживеа 3 видови на силен економски развој во тој регион. Во 20-тите години од мојата мајка Незин Вујко студира во Марсеј за свила, природна свила, освилена буба. И он го носи во целиот тој крај и ја прави првата свилара во Гевгелија, во кој што целиот тој крај е насаден со црница, дудинка, што ние Скопје не викаме. Бидејќи свилената буба јаде од тој лист, од дудинката, и се произведува после тоа свилата. После тоа, која, после Втората светска војна, која свилата веќе стана и суеше прескапа за македонски, да не кажем, европски услови, тутунот пройде, а после тутунот дојдеа доматите, грозјето и се тоа што зеленчук значеше за бивша Југославија. Е, тука ја веќе ги начекав годините мој пубертетски, од 12 до 20 години јас ака по пазаришната ни Словенија, продавајќи домати, грозје. Од Македонија? Од Македонија. Заработував за джепара свој, нормално, и едноставно ми беше убаво. Го научив пазарот, како е да бидеш од страна на тезгата што продава, не само да бидеш купец. Ето така, да тебам почетокот на господин Трифон Костовски. Па, мене... Па, верувам дека ме инспирација за многу. Абсолютно. Затоа што за вас кој ќе кажам дека... Инспирација ми дадавте, ја... Ова се моменти кои што е вака. И просторот и времето ми дозволува да повеќе се разнежам јас, да се разнежам пред вас и да споделам со вас. Како во животот? И сакам од ова да излечам една порака за сите луѓе. Учете, работете. Да. Од тоа што ќе го сработите, верувате ми, ќе ви остане нешто.
може би не истиот бизнис да го терате цел живот. Меѓутоа, начинот како тој бизнис ќе му придете и како ќе го реализирате, да, тука веќе се формирате како карактер. Така е. После тоа се вработи во Технометал, студирав, значи, учев, завршив во Скопје, е сега уже додата работа, морам да кажам. Јас се 15 години како дете добивам чирно 12 палачно срево и добивам вени на левата нога. На 15 години? На 15 години. На 18 години прсно е чирот, а ја прва година на економски факултет. И после операцијата сето тоа е окей, киселините денеска се дел од мојот живот, ама ги регулирам, ги контролирам, така да чирот го очистив, а вените ги извадив за време на мојата каденција како делегат на Технометал Македонија, Технометал Вардар во Варшава, ги извадив вените од левата нога и денеска верувате ми спортувам, играв фудбал прошлата сабота. Браво. Чекаме време да се отвори, малце да истрчеме на Зајчев Рид, играме малци тенис, така да го сакам животот во изворна форма. Браво. Браво. Така треба да се живе. Голема инспирација. Се надевам дека на луѓето што не гледаат, им дадете една убава животна. Е, сега, за вработувањето во Технометал, зашто мене мојот директор Ресич ме прими? Сега, нормално, пишуваме молби, даваме дипломи, во молбата пишувам и морам да дам дека сум оперисан од слепо срево. И така ме гледа тој, вика, ти ќе дојеш ка мене, во сектор не метали. Надворешен промет, увоз, извоз, сектор не метали. И после тоа ми објаснен, зашто те зедов тебе? Вика, не може човек, ако има чир, да биде мирен. А неговото правило важеше, ова ти се твои партнери. Прво, он ми остави еден лист со 9 Божји заповести, во кој што почнува со тоа што е твојот партнер и што ти како трговец мораш да го знаеш тоа. И на крај завршува. И оној момент, 9-та Божја, кога партнерот не е во право, биди убеден и дај му за право дека е во право, бидејќи тој тебе ќе ти треба. Ти од него зависиш што е производител. И тој Ресич, јас го памтам до ден денес, кај секој пат ќе ме остане во моето сеќавање, бидејќи на вистина не научи, а ја и бев знатижелен, бев заинтересиран да тоа што го работам навлеза. И јас сум многу горд, бидејќи после тоа заминав без никакви да се разбереме политички или да не кажам, туркања од страна на некои родители, ја замене во Полска како делегат. Ама зашто? Бидејќи целата коксна производство во Полска, јас го обложив со силика, опеки од гости вар. Коксни батери со капацитет 20 милиони тони. Мене, ја во Полска е мојата втора татковина. Тогаш се затвараат двете во Македонија, во Гостивар и уште во кој град беше? Во Гостивар и Пекчево имаше две. Се затворија? Се затворија, за жал. За жал се затворија. Видите, таа силика Гостивар имаше толку силен асортиман на огнеотпорни материали. Од алумо силикатни, силикатни, коксни. Имаше доломитни блокови, доломитни силициум карбидни плочи. Немаше индустрија каде они не може да имплементират и тоа многу квалитетен материјал. Денес кој силика, знаете што стана? Доломитната фабрика, односно рудникот Чајле, во кој што само се ископува доломит како производ кој се користи во жрвничкиот сообраќај за потпора на подлога. Мора малку да ве застанам. Има порака една и многу интересна, вика вака. Поканете го господин Трифон Косовски да дојде на 14.2. среда во село Кучково, манастир Свети Трифон, кој вие сте го направиле. Имало се нови домакини, видели баба ми и дедо ми. Мира некоја, Мари, тоа е бил ваш манастир. Не, мој манастир, тоа е на Кучковци, а јас, кучковчани, ги сакам, бидејќи мојата куќа во која што живеам, која става в темел, ја купив овцата со огромни рогови, да ти кажам. И затоа ми е куќата многу снажна, јака. И затоа јас сум јак. Го донирав, да. Па тоа, видете вака, тоа се некој... Сум живеел во семејство кој што се побожни, да се разбереме. И тоа не е никако срам. Да. Напротив. Да живееш во такви семејства, ти ги развија чувствата за хуманост, што се многу битно. Да, што вие имате... И мене ми се случи, бидејќи манастирчето што беше во Кучко беше од керпич.
И одам да посетам, дождови негде кај есенско време, беше и се суши пред мене. Нема друга порака кој што мене ми е пратена, сем да го возобнам тој. Ма не се го возобнав. Не е во најдобра форма како што јас посакував. Меѓутоа, сметам дека Кучковчани и Скопјани единствен манастир на Свети Трифон е токму на 14. Срдечен поздрав до Кучково, да, до сите тие пријатели. Да, поздравиме. И веројатно, верувам дека јас ќе се појавам тој ден. Само здравје да не чува и ова овој грип малце да не закочи. Да не фати некоја пандемија. Имате интересна приказна, па повторно ќе ве наврадам со една цел. Мене кога ве најавивме, сите велат како ги направи Трифун парите. Во животот како успеа. Е сега баш во тој период кога што јас знам патувате и во Русија, ја создавате фирмата Кометал и имате неколку години кои што ги опишувате како многу успешни, како се да ви одело во животот. Меѓутоа, покрај Русија, која друга држава? Полска. Украина, Чешка, Мађарска, Словачка. Виена. Во секоја сте патувале затоа што во Русија немало доверба затоа што кон вашата фирма, затоа што вашата фирма се уште била нова на пазарот и сте требале повеќе се трудите. Звака, мислам, треба малце историјата околу мојата Кометал фирма, Кометал LTD, прво ГМБК, после Кометал LTD. Јас заминав, го напуштив Текнометал Вардар во 89-та година, кон крајот, и се вработи во Ситко, во представништото на Ситко во Варшава, како втор човек. Настана недоразбирање меѓу газата и Гуштеров и групата кој што беа наши фирми од Диселдорф, така да јас бе поканет веќе 90-та година да го преземам Ситко Виена, кај што беше господинат Гуштеров. Тогаш почна распадот на Советскиот Сојуз, тогаш почна да се кршат многу работи и објективно. Ситко фирмата беше ориентирана токму на систем во кој што зависеше од системот како ќе влече полуфабрикати од црната металургија пред се. Мене црната металургија никој пат не ми била ниту познат, бидејќи цел живот, јас сум економист и цел живот работев на метали. Меѓутоа, металургијата ми беше позната бидејќи нудев репроматериали за металургијата. Дали црна, обоена, секоја индустрија. Сакам да кажам, во тие периоди, кога се распаѓаше Советскиот Сојуз, Ситко почна веќе да паѓа. И на Крисмас парти, која не собра господинот Тодаро, покојен веќе, не собра таму, мене ми дава наредба да се ослободам од сите бизнеси кои ги веќе подпишав за испорака на руда од Лебедински ГОК, 2 милиони тони руда железна со најдобар квалитет. А бидејќи Советски Сојуз беше и они не знаеве како да се движат. Знаеш што, тоа беше еден комплетен хаос. Има роба, не знае кај да прода, се помина тоа петолетките помина, едноставно се растори цел федерација. Беше тотален хаос, мислам дека и тоа е богатството што таа Југославија, на луѓе кои што бевме делегати, надвор од со источно европските земји, бидејќи со источно европските земји немаше тврда валута во размена, туку стока за стока, бартер. Тоа ни даде можност да уште повеќе се надградиме, едноставно бевме како измислени во сиот тој период да помогнеме Полска, Чешка, Русија, Украина. Јас го искористи тој момент. И во моментот кога мене ми кажува господин Тодаровика, продај го бизнисот, а во тој бизнис согласно договорот, требеше да заработам покрај платата, што ја добив многу висока плата, во тоа време беше 10.000 долари, како директор на Ситко во Виена. Во тоа време требеше од самиот бизнес кој што ќе го изреализирам, потпишен договор да добијам отприлика пола милион евра, односно долари. И сега нормално ми вика, продај го бизнес, како да го продам, вика, после ја ќе ти најдам бизнес, електроди ќе продаш, леба десно, викам, стоп, узе се усе у своја кљусе. Тоа е мојата парола. Го работам тоа што го знам. Стекнав пријатели во Полска, стекнав пријатели во Русија. И верувате ми, јас истиот момент кога се вратив, ја формирав Кометал и само после тоа му реков на господин Тодаров. Господин Тодаров, останувам до април месец да ги затворам сите обврски. Кон Ситко овде кај што имате вие, најдете си нов човек. Јас заминувам
во Кометал. Кометал е моја фирма во која што аз го предлогам. Ние вика ќе немаме никакви обврски. Ја ви гарантирам дека нема да ги имате обврските како Ситко, бидејќи јас отпочнав со испорака на железната руда, бидејќи им се брзаш и на полјасите и на русите да отпочнат со набавката. Е, сега да ви кажам, кој ќе човек ќе влезе во бизнис во кој што има заработка, тогаш не е спремен да размислува колку заработува и како заработува. Туку едноставно тоа е воз кој што меле. Имаше моменти кога заработував месечно по 2,5 до 3 милиони долари. Месечно. Види вака, јас 17 години испрачував руда за полските челичани 80-90%. Значи, до 4,5 милиони тони годишно. 80% од Русија и Украина и 20% од Јужна Афричка Унија и од Бразил. Сакам да кажам, Кометал важеше за најсилна фирма добавувач. Во раните 90-ти години, 96-97 година, кога црната металургија беше на отстрел и во сама Полска, и во цела Русија, долговите на полската челичана Хута, Катовица, кон меја, мене беа отприлика 160 милиони долари. А побарувањата ги депе на авансни платења кон украинците и русите, таму беа нови 100 милиони долари. Бидејќи таа роба е во долари се работи. Мене владата ме моли, продолжете со испраките за Хута Катовице. Ние, како влада, во писмен допис ми го дадат, ние, како влада, ви гарантираме. За мене тоа беше голема чест, продолжив. И мојата чест кон Полска, што ви като не жеч посполите, Полска република е огромна. Они ме научија и бизнисот. Беа фер како мој партнери и ден-денеска комуникацијата со нив ми е прекрасна. А фактот што мојот син е денеска почесен конзул на Полска, па за мене уште повеќе значи, да. Сакам да кажам. Тоа е една привилегија која што јас сакам да споделам еви со вас и со нашите гледачи. Навистина тоа е успех кој што не така само се. Јас се гордеам како татко, туку мислам дека и јас како лично со собственото семејство во очите на моите имате партнери сина, во Полска. Коки или помалиот? Со Коста, по големиот. Да. Имам огромен почет во Руската Федерација, во Украина, во Полска, во Чешка. Секдека, нигдека не сум затворен. Тоа е гордост и за сама Македонија. Морам да ве прашам нешто. Во вашата биографија, на реченица ми остана вака на ум, велите се сменија 13 влади и со во Полска. Да. И со ниту една влада не сте имале проблема, сте биле толку доминантна фирма. Мене како млад човек во оваа наша држава, тоа ми е квантна физика. Секоја сериозна фирма мора да биде со некоја политичка позадина, доколку не биде, се случува тоа што се случува. Дајте јавно ќе ве слушнат луѓето за еден систем, ја претпоставувам дека е правилно тоа и на таков начин ќе има успешни бизнисмени кои што ќе придонесат за успешно општество. И затоа денеска Полска успешна земја. Единствена земја од источниот блок кој што бележи најширок, највисок пораст, економски пораст од сите источноевропски земји, вклучително Унгарија, Чешка, Словачка, Полска, Литва, Лотва, Естонија. Верувате ми, Полска е единствена земја кај што масовно се враќаат од беганите полјаци ни светот кој ги има во голем број во Америка, низ Европа, во Велика Британија, се враќаат на собственото огниште. И денеска Полска и полската влада, она отворено вели, ја немам потреба од работна рака, од инженери, доктори, сето јас го имам дома. Е, тоа е нешто кој што мене ми го метна таа Полска, зашто сакам и зашто се трудам, и мојава Македонија да добие една димензија, може ми некако Полска, ги нема ни тие ресурси, ни можности, меѓутоа да се подигнеме како ниво, како луѓе, како граѓани. Имаме шанси за тоа? Па, да ти кажам, верував до неодамна верував дека политика и политичар е многу сериозна. Да. Сериозна професија. Да. И сметав дека ја како стопанственик, а не сум политичар, дека треба да остам да водат работата политичарите. Меѓутоа, од оно што ми се случи, сватив дека дјаволот е однел шегата, овде кон Македонија веќе секој е политичар, меѓутоа, а тие што навистина можат да и дадат вистински одговор на оваа држава како треба се развива, за жал, тие ги нема. Не. Уште пожално што и тие што сака да ја помогнат, па немаат можност како да ја помогнат.
Па добро, помогнете и вие со вашите врски. Врските се... Ја не можам сами од себе да се продадам. Зоки, не може. Врските се... Ја ги стварам се, врски може да се дадат. Меѓутоа, не ова криминален бизнес па да дам врски. Тоа е врски на база заемна доверба. Овде, ка во Македонија, јас се соочувам со сите судски, мислам, и да не кажам, обврски потпишан, договор не потпишан. Јас со Украјна и Русија и со Полска, договорот е само еден договор во кој што се утврдуваат основните цифри и цени и платјање. Друго, се идеше нормално, комуникација меѓу нас. Никој пат јас, верувате, значи, скоро 90 милиони тони имам руда продадено. Милиони тони. Немам ниту еден спор, судски спор. Бидејќи тоа е рифус стока кој се испорачува во вагони, во кој што имаш ти проблеми со квалитет, со тежина, расипан, отворен. Никој пат ја не сум имал проблем на суд. Секој пат имало спорови, имало, меѓутоа сме се договорили и сме се решавали на лице место. Зошто? Тоа е домензијата на човекот, генерално. А денешни политичари им верувате и на кого, ако не е тајна? Сакам да верувам. Меѓутоа, искуството ме научи дека веќе ќе верувам и ќе дадам глас на тој што има дела зад себе. Не ветување. Имате некој пример? Па ја трнувам од собствениот пример, Зоки. Јас 78 месеци сум волонтер во мојот политички стаж во Република Македонија. Сакам тоа јавно са да го знае. 30 месеци бев јас пратеник во Собранија. 48 месеци бев градоначалник на Скопје. Да. Ја немам земено ниту плата, ниту користено билет, ниту репрезентација, ниту автомобил, ниту возач, ниту авионска карта, ниту хотел. Све си имав себе. Све сам си плаќам. Ама Господ ми дал. Затоа велам, така, Зоки, тука пораката е голема. Да. Македонија мене ми дала. Ме родила тука. Да. Ме израснал тука. Ме школувала. Ме направила човек. Сум направил пари. Јас сум должен да ја вратам на Македонија. Пред некој ден пријател ме прашува, ама зошто толку донираш во Македонија? Па сватив една работа, многу ја сакам. Тоа е мојата татковина. Јасно. Моите сограѓани се тие. Моите македонци, албанци. Кога со Степан ме најавивме дека сте не гости во подкастот, јас лично добив мал милион пораки од луѓе на кои сте им помогнала. Дори имаше една госпоѓа која ми напиша една убава емотивна порака во која вели во времето кога сте помогнале работела во МВР, но меѓутоа морала да даде отказ затоа што детето е било со посебни потреби, топнала кај вас на врата и вие сте помогнале многу и вика тој момент никогаш нема да го заборам, такви порака добив еден куп. На колку луѓе до сега имате помогнато? Или не се ресекават? Не знам, верувај ми. Често пати имам многу близок пријател кој што неодамна почина во Кевгелија и многу ме жал за него, си замина, Дине, Дине Мале. Во една прилика бевме во Негорски бањи и се читеше една песма од еден наш пријател на мене така, на мене, за мене. И он се расплака. Викам, Дине, шо плачеш? Па вика, пуни. Ти ми помогна. Кога бе, Дине? Па Макбергер вика во Виена, ти ме однесе, ти ме смести во болницата, ти операцијата направи. Јас 25 години простатата ја очисти. Верувате? А вели се да се гевате? Верувате? Меморијата ме служи. Меѓутоа, тамо кај што сум дал, Зоки, денеска да ме прашаш каде сум дал, кај сум отворил, некој да дадат, помогнете? Не знам. Може ли аз да прочитам 2-3 работи интересни? Ајде, ошто да гледачите? Инако сакам да кажам на гледачите, мислам нека господино Трифон е единствен човек во држава кој што има да си пишете trifonkostovski.mk се за неговиот живот. Да. И не треба многу да се потрудите за да знаете се. Еве, например, сте помогнале да се стави камен темелник на Света Богородица во Скопје. Да. Така, тука пишува донација за реставрирање на акустичниот дел на црквата Свети Пантелеймон во Велес. И она што е за почити големо браво, донација за изградба на джамија во центар Жупа. И мислам дека најголема порака во денешницата, ако сакаме соживот, треба вакви примери.
Така да запоздраве што сте направили едно и друго, а вие сте христијани. Благодарам, апсолутно. Тоа пораката тука сосем е јасна. Ние гледаните во Република Македонија мораме да се почитуваме со тоа што сме и по националност и по верска основа. Да. Без таков почет, бидејќи нема религија во светот кој што промовира зло. Така напротив. Добри работи промовира. Запознавањето со секоја религија е за мене факултет, ама во изгледба на човекот како човек. Затоа сметам дека ако градиме заеднички живот, прво мораме да го изградиме во Македонија. Браво. Не ми се допаѓа ова што се случува денеска, разединетост меѓу нас и останатите етнички заедници по прашањето за вметнување на бугарите во уставот. Етничките заедници по вокација, доколку градиме заеднички живот, треба да не подржат без размислување. Или во спротивно, ако смета дека сме малоумни, а што сметам дека не сме малоумни, туку имаме во себе изнедрени и квалитетни и убави луѓе, онда тука треба да седнеме и да се договориме. Не може ние да вараме единство со Европа, а имаме разглас во самата наша Македонија. Така е. Тоа се основни постулати на кои што почива еден систем. Да. Така. Затоа, верувате ми, сакам да верам на политичари, меѓутоа веќе сакам да ги видам делата зад нив. Делата зад нив. Па мислам дека луѓето се веќе разочарани од политичарите наши. Нема некој лидер така да не крене сите емотивно и тамо патриотски што вика Стефан. А ти сите се сакаат. Види вака да ти кажам, денеска зоки се изместени некои вредности во нашето живење. Така. Денеска веќе не ги преќаат, не ги прешуваат од каде ова го печали, туку како се снајде. Па нема бре, мојот татко беше многу строг. Тој на мајка ми велеше: Олга, децата ќе ги милуваш додека спијат. Секој патоник мора да има ред и поред. Да. Немојте да испаднете, да имам нечист образ, да кршите, што знам, сијалици, да мавате по пенџери. Тоа беше отприлик, играш футбол, па ќе скршиш, условно кажано, да, некој пенџер. До кој степен денеска тоа деградирано? Мислам, вредности, види, јас вредностно, мислам, богат сум. И денеска сум богат. Меѓутоа, ако ме прашате дали побитно е материалното или емотивното, духовното, ќе ви кажам, второто е најбитно. Емотивното. Достанеме да. Луѓе. Луѓе, така се. Материалното е менливо, доаѓе си оди, така. Ама духовното во нас останува. Пошто сте биле секогаш нели хуман во и сте имали, сте давале. Ја се Стефан Дреска, ќе ги подариме вас еве Отоше. Книга Отоше Проески, знам дека многу си го почитувате, кај сите ние. И ова се од протеини си, им кажавме дека се уште играте фудбал, спортувате, па ви дадоа многу интересни работи за спорт. О, благодарам, прво благодарам за ова за спортувањето. И ова е од Autovelt. Овде имате некои аксесуари кои што можете да ги користите во текот. Благодарам. И само да ве прашаме што телефон користите, овде имаме три различни пуњачи. Са не знам може да кој... до, и слободни доле ги ставите. Може да се ги ставите. Може доле. Да ги ставам долу. Е, са, како се само iPhone, не можам долу да го тројка, Тоше долу не се става. Тоше не се става. Кој е за iPhone? Уф. Па. Ова е пуњач за кола. За кола не ми треба. Возите? iPhone. Не. Не возите? Не, возам, али за кола. Господин Костовски шофер. Така? Не, јас понекој пат бегам на мојот шофер. Така, му бегам. Не сакам да ги изгубам рефлексите, зоки. Не знам ни јас. Ај на крајот од емисијата ќе го одбереме. Овој го имаме. Ќе имаме инаку и за вас луѓе наши, ќе ви подариме. И имаме и три книги од господинот Трифон Костовски, се викаат Моите другари, дел од мојот живот. Може ли кој ни трна више? Ќе ви подариме и тие три, пишете ни коментари, ќе бидат ваши. Кога ни трна веќе муабетов, дајде да подариме сега. Ајде. Ако веќе почнувме со подароци, да ние имаме три книги. Може да искажам само некоја мисла за мојот Тоше. Може. Нашиот Тоше. Да. Тоше за мене кој ангел. Мојата македонска јавност, за жал, политичките партии направија кој непријател на Тоше, дека сум бидејќи кој граначалник, реков, зошто брзо го закапувате Тоше? Дајте од Тоше да се простиме сите ние во Република Македонија. Бидејќи уште не беше ни донесен, ноќта го донесува, дента го закопава во Крушево. Дајте да се простиме сите.
он е нашиот ангел. Јако градоначалник. Јас ја водам битката, денес како што спомене кот Александар Македонски, да бидеше фонтаната на минете на Тоше. Ова не го знаев. За жал, тоа се идеи кои што беа мои и желби, и мои сограѓани со така, дава подршка на таа идеја да биде фонтаната посветена Тоше. Меѓу тебе, Тоше ја доби, ко доби стадионот, што сметам дека апсолутно не е тоа тоа место кај што тој би требало да биде прославен. Меѓу тоа, битно да е меѓу нас. Да. Толку за Тоше. Тоше го сакам, Тоше е моје дете. И апсолутно нема човек кој што не може за него, да каже некој било како збор од сите ју простори и надвор. Го познававте лично? Молам? Го познававте лично? Лично го познавам. Па они беше често пати со Кометал. А да. Они пееше да, на настаните, да, пејсо со Адриана беа да, по сериозна врска, да. Уба врска, така да, они беше наш зет. Да. Кометал. Кометалски зет. Имаме многу подароци, не знам од каде да почнеме. Еден од Одивиенке почнеме пет ваучери за во Аеродром. Пет ваучери што ќе ги подигнете во Дивиен, само да потенцираме дека казиното е за забава. Што ја ти сте биле у казино некогаш? Сум бил во Полска. Во Полска? Овде, сте патрија некој денар? Не. Сум бил во Полска, сум изгубил пари. Никој пат у казино не сум добил. Не сум добил. Иначе во казино овдека обично идам во Гевгелија, во Фламинго и во Фламинго. Принцес. Епа сака дојдете во Дивиен. Ке ви даеме ваучер, може таму ке фатите милиони. Ај, боре, порно да си дадам и да не идам да се вадам. Ке си дадам, ќе си платам и нема да се вадам. Еве, добива Мишко Ѓоргиевски прв ваучер и да потенцирам, за да ги искористите ваучерите, треба да бидете полнолетни. Потоа добива Владимир Аневски. Ајде, дечки, сите јас во коментари да се активирате. Владимир Аневски. Аневски. И подржете на седен сабскрајб, каналот да расте, или баба ми како што вика организацијата. Уште три, Стефан. Александра Јакимовска. Следен ваучер може да добие Николај Груновски. Ајде, Зочко, пишувај. Болку не си пишувал од основно. Баш, Никола, Николај Груновски. Груновски, уште еден. Еве, може да добие Викторија Јончевска. Добра. Е така личи веќе. Малку женско, малку. 40% жени, да. 60% мајки. Јоновска рече. Мада 50-50. 50-50. Јончевска. Барете ваучерите, макар по 6 комада, да ги делите 50-50%. Имаме 10, само да ги делиме 5 со 5. Так. Пишете му на Зоке за да ги подигнете, односно да ви објасни околу ваучерите. Овие се диви на аеродром. А другите подароци ќе ви дадеме во теку. Ајде сега да подариме и книга. Да, три имаме. Може да видам една? Ајде. Една. Па да се ги земе ние. Моите другари дел од мојот живот. Да. Ке прашам и за книга, јас не знам дека ете нешто јас да сум. Ова се мој колумник кој што ги пишува за моите другари и сметав дека тоа е многу добро да го Може ли да ги доделиме? Да ги доделиме па да се правиме на раат муабет. Да, може, може се. Ајде, дечки, пошто се потепало во коментари, еве книга од Трифон. Ајде држи ги ти. Ајде. Марта Кадар во Зоки. Марта Вака. Значи, еве, добива книга Алекс Додевска. Дај ми, зачекај, јас ќе напишам. Ама, на друг лист. Тие ми се за Беверли. Готово. Само секунда, време си имаме секако на подкастов. Алекс. Два часа. Алекс Додевска. Добро, уште две имаме. Еве, следна книга ќе добие Аце Георгиев. И да ги прочитате. Георгиев. Па нема да сите да ги прочитат. Може неколку да прочитат, да сватат што е суштината на стварањето на тоа другарство кој што ка мене трае веќе 7 децени. Браво. И трета книга добива Мартин Митев. Слушнате се, само сега да кажеме од каде ќе може ги подигнат. Па... Идете во капсул. Ајде ке ме пишат мене на Инстаграм, јас ке... Кај Зоки. Ке ги земеш. Кај Зоки. Да. Кај Зоки. Пишете ме ке мене, јас ке ви ги, ке ви ги доставам. Ајде малку за книгата. За што се работи? Ова е книга која што изгледа минатата година, не, 22-а, конкретно 22-а година, и ја објавив, бидејќи пишува колумни во врска со моето другарување, моето другари од детство, бидејќи детството го поминав во Скопје и во Гевгелија. Како што земјотресот исто така го поминав, учејќи во гимназија во Скопје, заваше во гимназија во Гевгелија, бидејќи во второ полувреме, во второ полугодие, ово прво полугодие од четврта година у Јосиф Ростито Мавсо креда по професорот.
Не велам дека јас не бев крив, крив бев, бидејќи не смеев така да реагирам, ама едноставно некако се наместија коцките да така човек изреагира. Има број 15, како во дневникот и нормално беше млад професорот Новак Илиевски, денеска е знамен професор, може би во пенсија веќе на Технолошки факултет, и практикуваше аде број 15 на табла. Не бе слаб математика, меѓутоа дропките се решаваат на неколку начини. И сега ние после, а секој пат час по математика имавме после физкултура надвор, а вообичаено игравме фудбал. И еде 15 број, вика дропки ми дава, и сега ја грешам. И на крајот вака ме гледа, ја му викам, професоре, резултатот е точен? Да, точен е, вика, 1-0 за мене. Ама викам, дропката е точна. Да, точен е резултатот, меѓутоа начинот на решавањето на дропката не беше тој кој што ти требаше да го покажеш. И ја така со креда, мавнав, напуштив, и после тоа доби писмена петка, на он вика, не ти ја поправам по никој основ. И знаеш што, дете, ко дете, ако осети кај професорот дека има толку веќе кај него некоја негативна енергија, и реков, ја отидов кај тетка ме Гевгелија. Опа, чао! Второ полугодие завршив во Гевгелија, одличен завршив како средниста, и после тоа продолжив на факултет, а факултетот беше Ресарска школа, економски факултет. Пиши, бриши. Па, виде вака, се немаше учебници, немаше литературот каде можевме да учиме. Само на предавања. И колешките не беа многу добри. Во тогаш дава, тие времења они пишуваа, ние одевме кино утро, карпуш, така да и беше многу... Кратко да ве прекинам, се извинувам, бидејќи имаме... Да прекинам. Ќе прочиташ ли јас? Ај вака, само секунда за книгата. Ме прашуваат каде може да ја купат. Ајде. Во култура ја има, култура... а на тие што се толку заинтересирани, нека ги даат адресите кај вас, ако може, и ќе им ги испратиме. 5-6 пораки добив, каде може да ја купат? Вака, во моментов имаме и донација како вид на поддршка кон каналот, 80 австралиски долари. Ти благодарам, браво. Маја Сиднеј. Вели, би сакала книга, браво, Тоше. Зочко, ќе средиме. Книга Тоше, ќе и најдеме. Дека ми пиша во инбокс, јас ке да. Маја... од Австралија, дури моја, ја можам да ја поклон. Не, тоа е ваша, тоа е за вас. Да, знам дека поклон не се поклонува, тоа е за вас. Ама види, ја почитувам, да, благодарам. Да. Маја, ти благодарам за поддршката. Ке, нека ми пише во инбокс, ке и најдам книга. Зочко, да е така, бе прекинав. Само подарот денеска, само чуда, врагови. Не, искрено многу енергија некако. Многу мова енергија. И господина Косовски пишуваат дека ве слушаат со мерак. Да. Еве колку пораки добив, што вика дека ве слушаат со мерак. Тоа е добро. Помина еден час, одамеа 5 минути. Сериозно. Благодарам да слушателите. Многу ми е мило што едноставно со нашиот разговор и со вашите прекрасни прашања што ми ги поставувате, инспирација ми давате да јас повеќе говорам за моето, и може би тој временски период во кој што не имате лимит, така како да се изразите, така дава една друга димензија да се изразите. Посебно Стефан е воодушевен од вас, пошто прв пат ве запознаа вака. Јас имав таа чест да ви правам интервју кога бев уште во Ајден телевизија, и кога разговарате, Стефан ве гледа као дете. Не, јас сум воспитан и джо детенци, а? Јас сум воспитан да учам од повозрастите, поготово од човек како вас со такво искуство. Мислам дека мене само преостанува да ќутам тука и да учам, да сипам капа. Стефане, апсолутно, види бака, учењето, ако мислиш дека во мое возраст е веќе минато, грешиш. Не, цел живот и јас учам. Колку јас работи од вас младите имам научено. Види, објективно, мојата младост со вашата е друга. Меѓутоа, јас за да се инкорпорирам во наше општество, за да ви се приближам, морам да учам од вас за вашите, мислам, пориви, за вашите желби, да едноставно да имаме заеднички теми на кои што можеме да разговараме и да се надоградуваме. Само така ќе успееме да градиме едно убаво. Ние со Стефан до сега не сме имале шанса да прашаме некој од нашите гости како е да бидеш милионер. Едноставно. Ете го, Зочко. Ако трнеш по бизнесу, да ви кажам, јас не ни знаев дека сум милионер. Едноставно, идеше тоа ко вода. Меѓутоа, парите како доаѓа, така одат.
Ни, на ништо не сум штедел. На ништо не сум штедел. Дали е вистина дека вашите пријатели во книгата викате насловот «Вие моите другари, дел од мојот живот», секоја година ги собирате и ги носите на ваша сметка на јахта? Па не на јахта. Ние, ама на ваша сметка, на одмор. Да. Виде, значи, точно. Морам да кажам дека... Следата година е Стефан Дојхем. Друштото ми се разречи. Говорам за мојот... Ке надополниме. Ке го надополниме, да. Вообичајно, вообичајно идевме, кога бевме сите во така полна форма, одевме низ целиот Медитеран. Mm-hmm. Ама на ваша сметка? Па добро се. Тоа е почит. Зоки, зоки, моите другари во ништо не се ниту поглупи, ниту поназадни од мене. Ама вие мене ми се насмејала, сеќете и сум успел во нешто. Така, точно. Ја, да му, тој има денеска 1000 дупки. Да му ги дадам парите, ќе ги затвори една дупка, меѓутоа пак не го решил проблемот. Така е. А вака, ако му возможам, 2, 3 недели, 4 недели во текот на годината, да помине дали на заедничко летување, или дошли си на нова година, или, условно кажено, Великден и дидеме негде, тоа се убавите нешта кои им останува. Така и сметав дека тоа е најбавиот подарок што на мојот пријатели ја може да ми го дадам. Така. И тоа го практикувам и денеска. Да ти кажам, може би не на такви дестинации како некој пат, меѓутоа идеме се. Денеска ни вообичаено Негорски бањини се дестинација каде идеме, поминаваме и се дружиме. Негорски бањини се ваше, така? Негорски бањини, ние сме, мислам, акционери сме, ние мнозински акционер и ја водиме бањата многу успешно, меѓутоа апсолутно се што одам таму, се што користам, си го плаќа. И си го плаќа. Си го плаќа. Ништо не. Видете, ја почитувам. Негорски бањи е бизнис. Да. Таму имаат они вработени, имаат вработени кои што мора да ги исплатат плати, така, и да задржат и добра услуга, точно, добра структура на медицински персонал и доктори, бидејќи таму е физиотерапевски дел многу битен, бидејќи бањски дел. Да. Затоа апсолутно ја морам да покажам пример како се почитува фирма. Така. Фирмата чим отвара врата, таа мора да заработи. Не сметам да бидам. Сакам да ве прашам нешто во врска со модата. Да. Кога дојавте, кога станавте јавна личност во Македонија, почнавте да се занимавате, нали, со политика, бевте градоначалник на Скопје, но меѓутоа вашиот имидж со пурата, со вискито, со делата, ве одвојуваше и станавте авангарда во Македонија. Ние прв пат видовме како треба изгледа еден европски политичар. Кој ве облекуваше? Сами ги смислувавте тие? Види, вака, Зоки, денеска објективно сум човек кој што го промени својот имидж. Се гледа. Да. Косата, види, брадата. Косата, брадата, да, начинот кежел облекување. Благодарам, благодарам. Да. И начинот на облекување. Тоа се пориви кои што сум ги имал од дете. Јас сум од времето на Битлси, Ролинг Стоунси, mm-hmm, кога ние сите лудееме по таа лична гитара, да, или дај случајно да се фатиш до нејот микрофон. Оттамо ви е љубовта кон музиката и по модата, така? Да, музиката, модата, апсолутно се од тие времења. Не сакав да прашам, има ли некој што ве облекуваш или ви сами се смислува? Не, не, сам. Сам. Браво. Никој пат, да, не. Секој пат бирам, може би малце конзервативен. Јас имам некој чувство дека... Немам голем, широк дијапазон на толеранција во тоа како се облекувам, али сметам дека со тек на време и тука учам. И от тука учам. Од кај купувавте гардероба? Па вообичаено купува во специјален магазин кој што беше во Гагал, тоа беше во Виена, во кој што гардеробата беше таа. Меѓутоа, знаеш што, сакам да појасам нешто. Имате некој умилен бренд? Бос. Да. Па величи Бос. Благодарам. Види, вака, знаеш што, Зоки? Од дете, од гимназија, факултет, работа, никој пат нема можност да го имплементира мојот стил на фризура и на начин на носење. Да. Имаше некои традиционални однесувања во училиштето, во кој што не ни дозволува долги коси, чупавци беше забрането едноставно. Второ, на факултет исто така тоа беше забрането. Да. Ко се вработи во Текнометал Македонија, па дивидус, дивидус. Таму дури ако идеме со кратки ракави кошула, не враќаа назад. Значи, ти си надворешно трговски работник, машна одело. Летно, зимно време ти мораш машна и одело. И тоа се работи. И тоа би внело. И знаеш што, тоа е мојата привилегија сега. Сега, бидејќи сум малце по-слободен,
casual се облекувам. Пуштите брада, коса. Пушти брата, коса, пушти па се е репчено сам. Една рокерка ви фали се само. Па добро, види вака. Имам и така малце така, работи малце блесави, што би некој рекол. Бидејќи сакам да бидам, сакам да го доживам и тој, да го имам тој филинг да се спојам со она нешто што е авангардно. Да. Дали е убаво или не убаво? Ако мене ми е убаво, тоа е најбитно. Така се. Морам да прашам се една работа. Многу ги интересираат преска коментари за изјавата дека сте масон. Да. Да. Што значи тоа масон и дали сте, мислам, сте потврдиле предпоставам? Ја мислам дека во британска ложа. Така? Да. Е, погодив. Види, вака, ја... Право, Сочко. Прво да кажам една работа. Во масонилијата има правила. Добро. Кој што само член, кој што сака да се изјасни во јавноста дека е масон, може да говори за себе и за никого, повеќе внатре. Јас станав масон уште од времето на бивша СФРЕ, односно при распадот на големата ложа на СФРЕ. 90-та година станав член. Што беше ти тој карде? Па сега ниф не ги паметам, не ги знам. У секој случај наследим нешто. После тоа, големата ложа на Англија не прими нас 20-та македонци, кој што не примија во нивните ложи и во рокот 7-8 години не дигна на ниво да ни даде дозвола да се отвори големата ложа на Македонија под уставно име кој што и денеска се користи. Македонија. Голема масонска ложа на Република Македонија. Кои беа другите? Па не можам, не можам да кажам. Не смеам. Не, тоа е ниту не е ни по кодекс, ниту кодекс. А како се влегува? Што треба да... Стефан, сакам да бидам масон. Види, вака, влегувањето е по избор на масоните. Тие ќе ти придат. Тие те пратат. Тие вообичаено те пратат подолг период да видиш што човек, како човек си, и ќе ти придат, и ќе ти пред да се одлучиш, ќе ти дадат литература да прочиташ, ќе те запознаат со сите работи што се. И сега што е суштината на масонерията? Масонерията почива на одредени зафати и зборови. Ама во суштината на масонерията ти да бидеш хуман човек, не во храмот кај што сте, меѓу себе, условно кажано масони, браќа, туку надвор од заедницата, да го шириш она позитивното во човекот, јас сметам дека повеќе сум масон надвор, живејќи еве, комуницирајќи сега со вас, бидејќи во мене не можете да препознаете ништо кварно, ништо непоштено, а велам јас сум масон. Зошто го велам тоа? Денеска империјата Соединените Американски држави и Велика Британија е воден од масони, да се разбереме. Значи, они умеа да го изненадат тој крем од квалитетни интелектуални луѓе, не мора да биде интелектуалец, може да биде обичен човек, да го формира тоа јадро кој што треба утре да се занима со сериозни работи, како што е држава, државотворност, стандард, животен стандард и развој на државата. Да. Значи, сакам да кажам, тоа ми даде, ми падна на памет. Масонерията е еден вид нова религија за цивилизацијски развој. Што не мора да значи. Бидејќи, светот веќе покажа. Кај што и нема масонерија, меѓутоа има веќе јаки цивилизации, како денеска што го покажува Јапан, Кина, сите тие далеко источни земји, Кореја. Како, што се могу силно? Како ги замислуваш тие, масони? Ме интересира Зоки. Па не знам. Ти ме интересира како ги замислам. Па како джентлмени, како мангупи, ева как ги изложил. Ме гледаш мене, тоа сум. Така е. Тоа сум. Да, е така ги изложил. Е само таму кој ќе влезеш во храмот, што знам, има некој колани, некој престилки, кој што апсолутно одразуваат статус. А што значи овој знак што го имаат вака? Тоа е луминати. А тоа е луминати? Не. Знакот е триаголникот. Триаголникот, така е погоди. Е, тоа можам да соопштам на јавност, дека. Да, ова е тоа. Вака и вака прават. Влегувањето во масонеријата. И колко има, нели? И колнењето, како масон, кој влегува масонерија. Као заклетва. Као заклетва. Се прави на Библијата, на страницата на Свети Јован. Аха. Тука има некој значење во кој што, нели, Јован ја изгубил главата, бидејќи го ширел христијанството. Исто така и масонеријата има некоја порака. Меѓутоа, масонеријата е денешен производ, у ствари стар 300 години, не е повеќе од понов период, темпларите се многу порано.
Да. Меѓутоа, се изродува нешто што е силно. Во обстојувањето на масонелите денеска, да ви кажам, нема држава кој што нема силни масони. Нема држава и во Европска. А рековте само во Македонија има 23? Не. Не, повеќе. Бевме 20 лоша која формиравме големата лоша. Денеска ги има преку 250. А, па добро, преку 250. Да си имаме интелектуалци, да. Добре. Ме интересира, малку да смениме тема. Да. Спорт сакам да разговараме. Уф. Кометал. Па не кометал, јас... А не, бери, јас сум глогетар, бе. Глоге. Не, слушай. Па и какви, и у тенис сум опасен, да ти кажам. У тенис? А и... Па кој ќе погодам сервата, ау, тоа може маз до аз. Тенисер, 115. Поздрав до господин Трифон Косовски од Поп Коце Сафтиров. О, и Сиров, како да не, поздрав. Фала, поздрав до вас, не гледаат. Мене ме интересира, кометал ќе го збориме секако, меѓутоа ме интересира периодот со работнички и Вардар. И прво, ајде да прашам, зошто баш работнички да влезете во тој бизнес? Имавте ли некакви емоции кон клубот? Јас го прашам ово затоа што јас пораснам во работнички и го сакам исто како Вардар, мислам, колку и да звучи чудно. Моето прво влегување во Македонија беше во фудбалски клуб Вардар, 96-та година отприлика беше. Меѓутоа, тука односот на тогашната управа на Вардар и на тој одбор што беше во Вардар, се допадна, вика, кој што вели, ти денеска платјаш, ти си газа. Не се прави така тим. Тоа беше покоен Мечкаров. Кој што вели, ти си денес, ти платјаш пари за играчите, ти си газа. Не е така. Гази сме сите. И тоа беше причината да го јас напуштам Вардар. И бев замолен од Буби, покоен Буби, тогашниот председател на работнички, дали можам да помогнам кој работнички се давеше да испадне од тоа лига. Да иде во зони. Влеговме, се договоривме, подпишавме со генералниот директор договор на многу години, во кој што ни се стапува работнички да го година финансираме. И тогаш, таа година ќе ја паметам додека сум жив. Јонус, голманот на работнички и на репрезентација на Република Македонија, беше онај столб кој што беше едноставно незапирлив, кој што кој требаше да се избори обстанокот. Ние го зедовме работнички на полугодието со 5 или 7 бодови на последно место, убедливо последно место. Успеавме да го спасиме, ни требаше 37 бода, од праа беа сена се 12 или 13 екипи, не знам, 14 екипи. Успеавме да го спасиме. И работнички обстои, после тоа следната година го внесоха прва лига. После тоа беше еден од најуспешните клубови во Република Македонија. Го водеше синот, мој Коста, заедно со сите нас, бидејќи ние не пропуштавме меч, дали се игра во Скопје, дали се игра во негде ка надвор. Едноставно, јас како главен спонзор на и на утакмиците, и на Кометал Дьоче Петров, и на работнички Вардар, јас секој пат присуствував на тие мечеви. Сакав да бидам присутен со цел играчите да чувствуваат мојата присутност и мојата верба дека верувам во клубот. Така е. Дека верома во тие деца кои што трчат надвор. Така. Од кој причини тоа се случи, мојот син донесе одлука, а ја, да ви кажам, тоа е моја вина. Што моите, према моите деца никој пат не сум бил ригорозен. Едноставно сум идел на тоа секој пат да им удоволам. А тоа може би причината за такво нешто, бидејќи во животот, во моментите кога работев и кога стварав, нема време да им посветам многу ним. Сепак, секој дете си бара време да го посветиш и да го подучиш, да го усмериш каде треба. Мислам дека тој период некако ми помина без да им посветам внимание. И да не му се замера на мојот син Коста, ајде Вардар ќе го земе, у Вардар направивме, меѓутоа Вардар беше една лоша приказка која што заминавме после првото полугодие, иако Вардар го исплативме да обстои до крајот на годината, ги пренесовме сите средства, меѓутоа реши после тоа, кога на моите фудбалери ги тепат на стража,
ради тоа што од политички побуди не беа тие, не беа тоа од вистински навивачи, тога сватив дека местото не ми е во Варда. Имавте притисоци од најважите? Па видите, тоа беше мечот во кој што... Што значи политички побуди? Побуди. Тоа беше мечот со Напредок Кичево. Играше Вардар, 5 кола, 15 бода имаше. Изгуби мечот со Македонија Ѓорче Петров. И после тоа гостувавме во Напредок, во кој што веќе до 87 минута водевме 1-0. Бардо, кој што беше бек у тоа време, го маваат комитите кои што беа доедени од Скопје со кибричиња, со, да не кажам, со петарди. Петарди. Едно, он изведува ауто тука и овој се чуди, се шо е работава. 87 минута примат гол од домаќините, од Напредок. 1-1. Ние заминавме порано со колата, они на авто, со автобусот, на стражат, да ги сопрат комитите, да ги претепат, посебно претепа еден фудбалер, за кого ми е многу жал што тоа му се случи. Беше он интернационален србин. И навистина не може да го разберам кој е поривот, кој е оваа навивачка група која што навистина си го тепа својот клуб, своите играчи, тие што чии бои они ги бранат на терен. Тогаш реков дека Вардар не е за мене. Вардар може би во тоа време беше едно и денеска е убав клуб. Меѓутоа пакувањето ме лошо и кој ќе го отвориш не дава шанса да биде големо. А добро, денеска можеме да видиме дека навивачите го спасија Вардар и го спасуваат. Сакам да им помогна на навијачите. Има и честни навијачи меѓу комитетите, апсолутно тука сакам да ви дам искрен. Има честни, меѓутоа на Вардар му треба стратегија и пари. Без јасна стратегија и пари Вардар не може. Вардар се уште има долгове цирка понад 3,5 милиони евра, кои што мора да ги исплати за да биде отстапен или продаден. Тој што треба да влезе мора да го плати долго за да може да упреземе клубот. Наводно разбрав дека се преговара со некои големи, да не кажам, фирми кои се спремни да го преземат. Меѓутоа, сега ништо не се случило. Имаше една од Мађарска, една од Турција беше. Меѓутоа, ништо не се случило. И жал ми е што Вардар минува една голгота многу тешка. Многу тешка. Пари требат. Пари требат. И да ви кажам, мене ми е многу срам. Вардар денеска да игра во стадионот да, се со Скопје. Во Синглиш. Не може така. Вие се откажавте од долгот кон вас, нели? Јас, да, имав 6000 марки беа тогаш, се откажав од долгот, бидејќи го сакам Вардар и ете тоа нека биде мојата контрибуција кон Вардар. Ниту барав акции да ми дадат ништо едноставно. Само да биде жив и здрав Вардар. Меѓутоа гледам многу луѓе кои што не дале пари, туку со својот труд сакале да го помогнат, меѓутоа сега се ги побаруваат тие пари за вложениот труд. Секако дека имаат право на тоа, меѓутоа, ако навистина го сакат Вардар, тогаш тука мора да помогнат максимално Вардар да се ослободи од сите бремиња финансиски, за да може да утре да приде некој кој што може на убаво да го преземе и да го работи. Само Вардар си бара голема работа, бидејќи Вардар денеска нема ниту имот, има само име. Така е. Така. Само име, да. Би е криво за приказната со Кометал што заврши? Од денешен аспект? Не ми е криво, Стефане, не ми е криво од прста причина, што научив некој работи. Научив некој работи. Ние овде кога Македонија функционираме на системот. Ево го, Трифун клуб држи, Михајло држи клуб, што знам, еден, трет, четврт. Не направивме систем на финансирање на тие клубови кои нема да зависат од една личност. Сите ние сме луѓе кои што летаме, меѓутоа со одреден период на време, крилата веќе не може да ти лета така, со таква брзина и таква силина, да имаш толку средства да одвојуваш. Јас, Ѓорче Петров беше најомиленият клуб во Македонија со години наназад. Сите големи фирми од банки, што знам, хотели, сите беа спремни да го помогнат Ѓорче Петров во оној момент кога ја веќе немав, бидејќи не сакам да учествувам во друштво во кој што ќе бидам боксерска вреќа.
Сакам да се надпреварам и да победам. И тоа мене највише ми смета во нашиот македонски менталитет. Идеме на Европско првенство во ракомет, битно да учествуваме. Не, да победам. Да победам, сакам да победам. Макар и сум слаб, ама дај си една нитка во умот дека сакам да стигнам до тој, до тој степен. Мислам, таа работа мора да разбудиме кај нас луѓето. Мора да му дадеме една димензија дека морам, играм, да победам, не само да учествувам. Доста со тоа. И од тој аспект сметам дека многу треба се да прават работи. Дјоче Јапев една убава, да не кажам, комета. Еден убав блесок. Клубовите со кои што ние ги правиме парче и во Полска, и во, да, и во, да, и во Норвешка, и во Шведска, и денеска постојат играат ракомет. Комета Дјоче Петров го нема. Е, тоа е системот. Кога во Шлагелзе одиме, таму на официјалната надпревар, 700 спонзори беа напишени со име и презиме. А ја таму, од првиот момент, леле, викам, они се 700, ја еден, колку сум голем. Сватив колку сум прост. Колку сум неорганизиран. Колку сум Скоровиќ. И тога сватив, дека така не се прави. Пред моето заминување од Дјорче, го понудив на сите големи фирми и банки низ Македонија. Дајте да го сочуваме. Трнете го кометал. Дјоче, нека остане. Тоа не бара толку пари. Не, многу пари. Верувајте ми, сите знаеш што одговори. Надзорниот одбор не ни дозволи да влеземе тука. И тоа големи фирми ден денеска. Ама, види вака, сами сме криви. Сами сме криви. Мора тоа чувство на водење фирми да има димензија обшествена одговорност. Не обшествената одговорност само да седам у кафана, да се најдам, да се напијам. Или да идам на изложба да отворам. Спортот е битно за масата, што најповеќе е присутна на тие спортски надпревари. Да. На некој културен настан ќе влезат и многу луѓе. Меѓутоа, на спортски настан, да бидуш повеќе луѓе ќе влезат и ќе го следат. Спортот е универзалната алатка како да му се даде на народ. Па ја мислам дека во денешно време спортот се уништи најмногу поради тоа што се случуваат политички работи. Политиката навлезе многу во спортот и во моментов на многу луѓе не им одговара да имаме силни македонски клубови на кои што ќе има македонска публика, ќе скандира за македонската држава. И мислам дека тука некаде се состои и паѓањето на Вардар и општо моментално да видиме првата македонска фудбалска лига. Гледаме нешто што е поразително. Фудбалот кој денеска се игра во Македонија не е заслужува ни последен тип на надпреварување во било која лига, дали Енглеска лига, Шпанска лига или се. Таму еве гледавме некои надпревари во Кралскиот куп во Шпанија, во кој што игра со пето лигаши. Да. Барселона, меѓутоа гледам, рамноправни беа на терен, едноставно гледаш и играат. Во нашите клубови го нема тоа. Утепан е фудбалот. Не постои веќе таа работа. А и немаме ни услови, да ти кажам. Па нема гледаме. Нема не услови. Не испримате поздрав од РК Битола. А, Пелистер. Никога што не да забораваме шампионската титула на РК Пелистер. Битола Барти, напишала. Поздрав до битолчани, до чкембарите, кои ми се големи пријатели, до Спире Мавровски, председателот кој што ме убеди да помогнам и на Битола, не само на Скопјанишчава. Битола го сака многу. Битола е вели Лаја Макада, фала ти за поддршката и донацијата. Никогаш нема да го заборавам кометал Јорче Петров, фала ти господине Костовски за тие моменти. А Стефан, аз не кара, зашто го прекинавме господинот Костовски да збори за масоните. Тоа е ми зле интересна тема, не кара, зашто го прекинавме. Ја не знам што да прашам на таа тема. Видете вака, да, објективно масонерията е релативно се уште се чувствува како нешто таинствено, нешто секрет. Отворете вие на Facebook страниците, имате отворените ложи на Македонија, отворена ложа на Англија, сите ложи можете да ги проверите, во кои што во согласно кодексот се отворени до степен да осознаете повеќе за масонерите. Јас како масон, ја повеќе велам, јас многу време поминувам надвор како масон и денеска живеам како масон, отколку во храмот. А како да живеете како масон? Чесен човек. Не ти мислам лошо. Ако може да ти помогне. Правиме обид како тоа да звучи лошо. Не знам.
Така не, чувствувам како нема, луѓето не знаат. Не, луѓето не знаат и тоа е големата причина што види вака, ја не сум истурен член на масонерите, па ја да правам промени. Апсолутно, самата масонерија полека станува и се отворува према јавноста, бидејќи објективно не може да се крие кога еден Ватикан, најортодоксна католичка црква, едноставно почна да отвара многу работи кои што треба да ги јавноста да ги знае. Према тој масонеријата ќе дојде тој степен кој ќе се отвори. Меѓутоа не сум јас тој кој што смеја тоа да го кажам. Не да, мислам, од почет кон моите враќа не смеја тоа. Вика, Лазаров, кој степен масона, дали е 33 ранг? Има рангове? Тоа е во шкотската голема ложа, 33. Значи, веде вака, која големи мајстори, висе кралски семејства, тогаш можете да сватите дека тоа е сериозна институција и да му даваме пиетет на достоинство. Ја би сакал да масонеријата биде поотворена према сите наши соградини, да сватат суштината на масонеријата. Нема ништо, кога јас велам, се заколнуваме на Библијата, а во Библијата е фактички олицетворение на човекот, да, во нашето секојдневие. Према тоа говориме за исти работи. Само што при религијата, ја бираш ти религијата и сам влегуваш, во масонеријата мора да ти изберат за да влезеш. Океј, дечки, дали сте задоволни за одговорот? А може нас да изберат еден ден? Зочко, не знам за тебе. Не ми е јасно за тебе дали. Веде вака, за сите љубители кои што ги интересира масонеријата, еве да ги поканеме некој па да се дружиме заедно, па на еден кафе муавет, па да. Не мора да се говори само за масонерите, туку да ме почувствувате како масон, како се однесува во нашето секојдневие. Тоа е добра идеја. Па така, Стефан, ке се дотераме од дела. Ма не мора, бе. Ма ти идеме по кратки панталони, два јале, тоа да ти кажам. Имате право да е. Да. Нека раскаже за обичен ден на масоните што прават на состаноци. Па ја, да. Предпоставам бизнес идеи, се разговараат. Видете вака, мислам... И Меси бил масон, вика. Меси масон ли е? Не знам. Видете вака, за многу масони ние не знаеме. Ние знаеме само за ложите, кај што ние сме. И тоа е тука, отпилик. Меѓутоа, има во масонерите, има многу работи кои што укажуваат на едно братство и ако не се познаеш, какви знаци треба да даеш за да се најде масон и масон да ти помогне. По неволја. Значи, постати такви моменти во кои што апсолутно не може да се помагате меѓу себе? Се помага масон со масон, меѓутоа исто така и тука се креираат, за жал нашава голема ложа во Македонија, го чувствува масонерите повеќе како привилегија, а не како обврска. А ја, масонерите чувствува точно како обврска. Како обврска. Ми дава можност да бидам човек на улица и во храмот. А кај нас, за жал, уште не е до тој степен. Меѓутоа, тоа се лични перцепции кои што така размислуваат, така ја доживуваат, бидејќи објективно нема многу литература од кој што може да се учи за масонерите. Затоа велам, масон, јас сум масон во себе. Ја мислам, после мавето... Многу позитивна моја... Дека луѓе во заслужене ваучер. Да, ајде на следот сите за кисела вода. Ајде наши масони. Мала пауза после масониве. Ајде, дечки, значи, да ви дадеме... Пораката на масоните е да бидат добри луѓе. Така сватив така јас. Е, апсолутно. Па значи, јас бидат... сум масон. Не, хумани. Да бидат хумани. Да, хумани. Посветени. Така, ја мислам дека луѓето, у принцип, кога нешто не знаат за тоа, се конкретно плаши, се плашат и мислат негативно. Ама тоа е логично. Како за, кога се правил мовет за вонземјани, например, мислам, ги замислуваш... Бивше Југославија се воведе тој систем на тоа да се гледа на масонерите како нешто што е, знаеш, што она против комунизмот. Мислам, тоа се рецидиви кои што се влече и од бивше Југославија. Па мене кој ми предложија, викам, леле, сега што е ова сега масон да ме предложи? Ако видов дека ми дадо да прочитам дел од тие книги, видов дека ништо лошо не се пишува. Комуницирам со тие луѓе, седнуваме и на кафе и на разговори се, гледам нормални луѓе. Разговараме за теми кои што не се надвор од законите. Да. Напротив, се согласно законот. Да, паѓат идеи, бизнес идеи, со работки тие работи. Ете вака, масонерите мене ми овозможи наместо да дојам во Македонија, што дојдов, ја може да идам во Америка, може да бидам во Австралија, во Австралија со капиталот во кој што ќе ми беше многу повеќе заштита. Така. За жал, ја одбрав Македонија. Македонија.
Точно тоа ќе како Стефан, следна тема души. На муабет. Ајде Зочко, ајде дечки, гледам дека сте активни, тоа не верувам, тоа ме радува. Колку ви не гледаат во моментот? 3000 и плюс. Супер. Мислам дека е супер и ќе ве замолам еден subscribe да ставите, се качуваме до 115.000, организацијата расте. Михаил Стаменковски добива ваучер, мемберите имаат предност поради поддршка на овој канал. Михаил Стаменковски. Ајде запиши го Зочко, па следен ваучер го добива Јана Бундевска. Јана Бундевска, ти посакувам ако добиеш да си купиш бунда. Од нерц. Може искористи го кај што сакаш. Така. Ајде Стефан. Тома Симоновски. Тома Симоновски. Добро, уште два. Веднаш, само секунда. Ајде, ајде, Снеже Цветковска. Цветковска. И уште еден остана? Да. И добива Пепи Стојановски ваучер од... каде? Кисела вода. Океј, другите 5 ваучери? Другите 10 ки пишете на Инстаграм, јас ќе ви ги дам вечер во уште. Пишете ли 10 души треба да не пишат? Много, за Beverly Hills. Многу ме интересира како тема еве да ставиме на разговор. Вие сте едно од ретките што се вратиле во оваа држава и инвестирале свои пари и со тоа би сакале да придонесете за доброто на оваа економија. Од оваа гледна точка се кајате ли за тоа, затоа што јас верувам дека многу повеќе ќе можете да направите иако сте направиле во некоја друга држава. Знаете, по некој пат велат љубовта е слепа. Да. И љубовта може да те убие. Љубовта може да те убие. Апсолутно воден од мојата љубов кон Македонија, јас имаше моменти кога веќе се лимитираше бизнисот со железни руди, бидејќи глобализацијата си го направи своето. Јас во 2002 година, наместо испустив шанса да ги преземам полските челичани за долгови кои што тие ми должеа. Знаете, во животот човек, мислам човек може има 2-3 големи шанси во животни шанси во кои што може да успее. Јас објективно бе во тие високи води. Меѓутоа, пропуштена шанса. Моето семејство не сакаше едноставно да влегуме во таков ризик да земе челичана со 5 милиони тони производство на шелик и 15 милиони тони производство на кокс. Ама тоа е минато. Денеска 100% тоа ќе вредеше, ако тогаш што знам вредеше отприлика пола милиарда долари, денеска ќе вредеше 50 милиарди. Меѓутоа тоа е минато и тоа е за минато. Влегува Митал од Индија, кој што беше фирма мислам маргинална во тие води, меѓутоа се појави како сериозен играч и успеа и го доби тоа што го сакаше и продолжи. После тоа Митал го елиминираше сите тие партнери кои што беа на железарите, се спои со Арселор и денеска е тоа Арселор Митал, главната корпорација за производство на шелик во Европа, кој што доминира во европски рамки. Во тие моменти кога веќе изгубив шансата за да останам во Полска, со некогашниот премиер на Австралија, кој бевме заедно во меѓународната кризна група, Герет Еванс ми понуди да инвестирам во Австралија. Ми понуди, мислам, плејада на можни отварање на рудници за црна металургија, бојна металургија, за дијаманти, за племенити метали, злато, платина, што знам, сребро, во кој што гарантира како влада дека комплетно инфраструктурно не ќе ме подржат и дека апсолутно Австралија е земја во кој што гравитира кон најсилниот економски развој кој што почна во тие моменти да се одбива, тоа е Кина, Јапан, Кореја. Јас тога се одлучив да идам во Македонија. Дојдов и направи банката, кога веќе никој не вереш во Македонија, почна војната, бегалската криза, па во 2000 година направивме банката, веднеш после тоа. И осигурителната компанија, верувајќи дека апсолутно финансирамо по својата земја, вработивме многу, многу деца во кои што вработени и работеа чесно и заработуваа чесно. Се случи неколку игри кои што тешко ги поднесов,
Ниеко сметав дека тоа може секому да му се случи, меѓутоа во дадениот момент веќе знаеш што чашата, водата ја прели чашата. Беше случај со градски аптеки во кој што бе изманипулирани како семејство. Од денеска Зегин и од група кои што се околу него поврзани со обвинителство, судство. Па, до известно смисла тука и солидарен беше во ова изигрување и алкалоид. Отворено велам, може би сова отварам еден фронт према Мукетов, меѓутоа апсолутно Мукетов беше тој кој што од кој ги купив неговите удели во градски аптеки. И на дента која требаше да се појави неговиот представник на годишното собрание, со цел да имаме званично преземање на градски аптеки, човекот не се појави. И од тогаш градски аптеки отиде во стечај и таму буквално заглавивме со големи пари. Големи пари за македонски устави се големи, 15 милиони евра. Леле. А зошто не се појавил? Молам? Зошто не се појавил? Не сакал да се појави. Тако е објаснувањето беше на он кој бе ги представувал сам себе. Мислам, после се слушнав со тој човек кој за жал во за време на кој идот почина и едноставно сакала животот да така продолжи. И не се занимава со тој проблем. Меѓутоа што се случи со банката, апсолутно не можам никој па тоа да го прежала. Наместо системот да ме брани, мене ме нападја и ме урнисува. Дали живееме во некој свет кој што владеат нормални услови, дали имаме некои проблеми, ние како генетика, ние македонците, говорим, ние македонците, ние владе, ние патиме од нас самите македонци. И ова што се случува денес во културата, спортот, уметноста, се е тоа резултат на немање визија како да се креира силно стопанство. Мене вред ми зема, парите ме уништа, меѓутоа со тоа затворивме 1500 места. Да. Работни места, со тоа едноставно убија еден можен капитал во кој што можеше да продолжи да се развија. Меѓутоа тоа се случи до денеска никој не плати сметка. Еве деновија буквално над 15 ќе објавам мојата нова книга која ќе биде посветена точно за сите мои колумни напишани во врска со стечајот на Евростандард банка, каде према ниту една институција нема да бидам милост, да покажам милост, напротив, ќе ги укажувам и укажувам на нивните пропусти кои што тие ги направиле, на место да ми го сочуваат капиталот, тие дозволија мојот капитал да се пљачка. Ако е, значи, прашањето Стефан ти беше дали се кајам? Не се кајам бидејќи сум македонец. Меѓутоа се кајам од моите проклети сограѓани, ако тоа нешто ти значи. Не се сите проклети, меѓутоа дозволуваме на грст проклети луѓе да им го починиме целиот систем, сите институции во држава. Тоа јас го почувствувам. Да бев силен, денеска може би ќе постоеше и Ѓорше Петров, ќе постоеше работнички. Мене ми ги скршија крилата. Ги спомнавме и Перистер, Шкембарите. Па јас бев и 4 години спонзор на студент, женскиот одбојкарски клуб, кој што беше шампион во тоа време во Македонија, и ги представуваше боите надвор. Секој пат го сака спортот, меѓутоа не само да се надпреварувам, туку да бидам, да испадам надвор од границите на Македонија. И сега, еден таков човек со такви можности, кој што, види вака, приказката, за Свети Трифон, ја нели тоа име го носам, и сега за неколку дена ќе биде мојот имеден. Да. Да. Говори една работа, една убава легенда има за него. Тој бил гускар. Да. И меѓутоа имал Господ му дал да исцелува болни луѓе, да ги исцелува, да им дава здравје. Така на некој голем благородник му се разболела ќерката и тој Трифон отишол, му е исцелил ќерката. И овој му дал огромно богатство, кој што овој враќајки се назад го поделил со сиромавите. И останал и се вратил на крајот со гуските. И се, прости ми, каде е мојата да не кажам, односно, мојот приот кон ова? И јас го носам истото име Трифон. Јас сум отишол на тој
во тој западен свет сум печарил пари. Не од Македонија. Македонија ме е наоружила со знаење, искуство. И со тоа што има, што сум бил човек. Да. Парите ги носам во Македонија. Раздавам низ Македонија. Зашто да ти кажам, зашто давам низ Македонија? Еве, на социјални луѓе. Луѓе за социјални потреби, здравствени потреби. Така. Културолошки, спортски настани, инфраструктурни музички работи, музички. Сакам да кажам, мојата држава реши да ме ништи. Неколку луѓе кои што тоа не им одговараш. Што Трифон на нив им смета? Зошто Трифон, бидејќи Трифон може би малце одскокнува од нас останатите македонци по тоа што е дарежлив? Зошто? Ќе имаш и јак спорт. Ќе бевме силни овдека. Силен Трифон, силна Македонија. Силна култура, силен спорт, силна. Ако ништо друго, мисла која ќе пренесам на моите соградени. Не да се плашат од мене, туку радо да ми отворат врата, да помоабетиме, да му кажам каде може би сгрешил, што да направи, како да излезе тоа. Го сакам мојот народец. Добро, зошто го направиле тоа? Јас на овој подкаст, вакви приказни, до сега имам слушното десетина од бизнесмени. Добро, секој ли што малку повеќе ги успе, доаѓа во ситуација од другите и мора да, да сака некој да го уништи? Види, бака, знаеш што, Стефане, тоа што ја зедо банката е едно, меѓутоа јас со банката изгубив капитал уште два пати поголем од банката. Сте биле задолжени плюс или? Па, тоа се врзани садови. Да. Врзани садови, во кои што сето тоа е функционално, додека тоа функционира. Не може банката на година дена предносени у стечај да се одзема право за работа со правни и физички лица. Значи, да не работи ништо. На додаток, за време на COVID, пандемијата, цели 97 дена се озема правото на присилна наплата. И таа банка да не дојде во ликвидноста, во адекватноста на капиталот до некој проблематичен процент. Зошто тоа се прави? Зошто ме натера на 6 месеци, ова ти го говорам за година дена пред стечајот, на 6 месеци пред тоа ме натера да го оттуѓам Евролинк и капиталот да го внесам во банката. За после 6 месеци, после завршувањето на COVID, да ме носат во стечај. И денеска се докажува дека пари во стечајната маса за сите правни и физички лица ќе бидат исплатени сега до март месец. Меѓутоа, срамот е голем. Што е сега со парите што ќе се појават понатака? Бидејќи објективно, парите и ова сега Евростандард банка што е во стечај, и тие трошат пари од парите како капитал на банката. Понад 5 милиони евра се потрошени пари за нивното функционирање. Некој дали ќе сноси одговорност за ова? Не знам. За жал живеем во општество во кој што одговорноста мисле на именка. Добро, имаше муабети, малко ја, ако сакате да влеземе, дека се издавале кредити кои што биле со безпокритие, со големи камати кои што не можеле потоа да се... Стефан, поклопат со Стефан, што, знаеш што, јавноста може се да зборува. Прво, мора да се направи разлика. Јас сум акционер. Ја не сум директор да ги давам кредитите. Има кредитен одбор, има лого кои се вработени, кои што ги примаат тие документации, ги работат. Вие сте имале, предпоставам, време да ги воочите? Не, јас, мене ми се реферира материјал како надзорен одбор, што е направено, што е сторено. Такви работи ми ги нема. А второ сега да ти кажам, ако имало толку многу кредити кои се давали без подпис, после, како денеска се собрале толку пари во масата да има да се исплатат сите побарувачи и физички правни лица? И ќе има уште више. Каде е тука логиката? Нема логика, тоа е проста математика, луѓе. Проста математика. Верувате ми, ја молам Господ да ми даде здравје. Здравје и да ми го држи умот. Да проложам и да барам правдата, ако не во Македонија надбор. Не сакам да дозволам над мене, бидејќи, знаете што, евреите велат, кога некој продава куќа, дали ти си ја градел или се наследил? Ја ова сум го градел. Не сакам да дојдам до степен да гневот надвладе над мене. Не ќе. Човек сум христијанин и чесен човек. Не сакам тоа да се случи, меѓутоа не знам како светот ќе оди понатака, доколку институцијава на системот и натаму молчат. Али, ајде, моја бето да го
пренесеме на друга тема. Ова се тешки муабети за, за нашите сограѓани кои што сепак ова се ове се касни сати. Не, овој муабет ќе го ставиме за второто гостување во мојот подкаст. Нема проблем. Само да кажам фала, иако веќе пишува коментари, Виторио Фиораванти, појма немам што се овие пари, меѓутоа фала ти за поддршката, луѓе, од срце стварно ви за се и за вечерната поддршка, за големата гледаност и за целиот овој период. Да. Без вас стварно се ова нема да изгледа вака и фала ви што го правите најгледаниот подкаст во држава да биде токму овој. Овие не ги дадовме, Стефан. Еј да, ајде од Мега Мобил, дечки, награди. Канадски долари, прв пат гледам, дечки, ваква донација. Фала ви многу и на цела диаспора што не гледа и тоа стварно многу ме радува, затоа што има многу македонци кои што ни пишуваат и ги подсекјаме со муабетиви на некои... Диаспората. За нашава да. Диаспора само ќе кажам една порака. Доаѓете во Македонија, инвестирате, али инсистирате прво да се воспостави правниот систем. Првин договор. Првин договор. Немојте ќе бидете изманипулирани. Читете ми ги редови. Добра порака. Ајде да доделиме овие се полначи за да ги ставите во автомобил. Android и за iPhone веќе се потепаа за очко. Чекај, јас ке читам, ти пишувај таму. За потоа овие ќе може да ги подигнете во Мега Мобил. Мобиларата се наоѓа во населба Аеродром, веднаш до Палма на самата улица. Нема шанси да промашите на самата автобуска, е тако ви е полесно. Повторно ќе кажам, мемберите имаат предност за подароци, бидејќи го поддржуваат каналот и мислам дека е фер. Борче Трајковски, добиваш еве еден ваков полнач. Имаме уште два да доделиме. Магдалена Смилеска добива полнач за автомобил и еден ќе доделиме на оној кој што не е мембер. Доколку станете мембер на овој канал, не поддржувате, добивате посебни беџови и се одвојувате од останатите, вашето име е зелено во коментари. Александар Илоски. Александар Илоски добива еве еден убав поклон од Мега Мобил. Ви благодарам за поддршката, ќе ги натерам и протеини си. Нешто интересно да смислиме периодов. Имаат новитети во нивната продавница, посетете ја, купете си нешто здраво, затоа што доаѓа топли денови, треба да вежбаме. Еве, господин Трифон, кога може да вежба во 8-та деценија, блиску 8-та деценија во својот живот, мислам дека секој од нас треба да користи прекрасни производи. Јас ќе ви препорачам да си купите еден убав протеин од Battery Nutrition. Battery Nutrition како бренд е навистина одличен и го имате во протеини си и се што има во протеини си е квалитетно. 10 ваучера за Beverly Hills, пишете ми во Instagram во коментар. Малку да направиме музика, мислам дека не направивме мовет за музика на овој подкаст. Зочко, ти како естраден новинар мора да ги знаеш сите работи за музика. Си ги знам, како не. Господин Костовски имаше прекрасен дует, нели, со работка со Александар Митевски. Да. И ја направија песната Срце татовирано. Да. Што стана Evergreen и мислам дека секогаш ќе се слуша таа песна. Е, знаеш? Јас лично ја сум ја слушал. Не знам. Ајде. Слушај, Стефане, ајде дека... не се прави толку на тошо. Така. Кога си ти Стефан? Си се роженил пред некое време со твојата сопруга, не може да немаш на срцето тетовирано дека си ја сакаш сопругата. Така е. Па немам тетовирано на срцето, не, во срцето. А нека отвори сопругата, ќе најде. Малце шала. Прекрасна песна стварно, Александар Митовски. Да, таа прекрасна песна со Александар, и стана после тоа направив неколку песни, и многу песни направив со Александар. Да. Направив после тоа во студиото со Копрв неколку песни, така. И со Владо Дочиновски. Ви и албум така, промовиравте пред некој време? И албум промовиравте? Да. И албум промовира. После во студиото на Плевнеш направив една убава песна. Така да, мене ми е тоа прекрасно хоби. Да. Музиката ми е дел од мојот живот, бидејќи јас, покрај јазикот на кој говориме денеска, за мене музиката е вториот јазик. Така е. Кој што треба да го инкорпорираме. Пратите македонска естрада? Прата македонска среда, естрада. Еве, пред некој ден гостува во кај Жаре Берберот, во... Галама. Во Галама. Да не правиме Галама. Да не правиме Жаре, Галама. Жаре ќе биде наш гост, да, се договарам. Жаре е прекрасен момче, така урбана фаца, така, со прекрасен позитивна енергија, блиста од него.
мојот гостин и сметам дека и он е задоволен од мене, бидејќи ја морам да признам дека јас сум многу среќен човек. Еве, и кај вас, и кај Жаре, почитот извира од вашиот однос кон мене, така, што сметам дека е голема придобивка. А нема, верувате ми, во животот на човекот е многу битно да разбереш дека тој што ти е соговорник, ќе те разбере. Да. Или те почитува поне што ги имаш сторено и направено. Јас, да, имам дела за себе и делата за мене повеќе горат од кога ја самет. Меѓутоа, ако ме прашате што дела имам направено се комплетно, неќе можам да ви кажам. Не се кјава дена се. И може би подобро тоа. Подобро. Што мислите за Калиопи? Калиопи е нашата дива. Ја мислам дека во Македонија многу малку ја почитуваат, а она е, гледам, с Хрватска, Србија, парче прави концерти, престураджава. Види вака, само тука е некако слабо ми кубри. Види вака, Тоше беше англче. Да. Меѓутоа Тоше својот успех повеќе го направи надвор отколку тука. Верувате ми, не умеме ние да се го почитуваме нашето. Да. Дели? Треба да замине надвор. Така е. Или ако си замине, па тогаш ќе дигаме фала спевки, така, голема фама за нив. Апсолутно сте управо за ова. Стефан, сега да ме праша еден трач, преска ми го кажа, да, сега ми го прашаш, господин Алкошевски. Ми беше на гости Лата с мене. Да. И сите знаат за Лата, дека завршивме на суд, светоа стои на страна, ќе го ставиме. Меѓутоа, една анекдота раскажа во самиот подкаст, дека сте биле на една вечера со него и со Северина. И сте дали на Фрэнк Синатра албум, сте препејале или не знам како сте направиле, па дали вие се сеќавате на таква некоја дружба вечер? Да, бевме на вечера со Северина, беше наш гост. Ама чеки, Стефан Рипна, дека се сте додворувала на Северина. Јас сум се додворувал, да, на Северина. Да. Северина, не знам, од незеви кој каже тоа? Или Латос ви го каже? Е, па добро, Латос. Прво се појави на вечерата како неканет гост. Аха. Мислам, недолично однесување. Една си зема, столче си седна до нејзе. А ја и нејзе, пријатели, добро бидете пријатели. Јас бев со моите другари и со семејствата заедно, ова вечера. И мислам, много достоинства на вечера. И мене ми се допадна незиниот начин. Иако на личност кој што од естрадата, да, меѓутоа, на забрана масата е дама. Со сите нишани кои што заслужуваат внимание. Да. А да сум се додворувал, не сум се додворувал, ако тоа нешто значи. Така да Латос, он се трудеше да биде као наметлив, еве што направил во вечер, што ја напишал за незиното гостување, па донесе веднаш прв примерок од печатен и се фали, браво, викам, Латос, алала ти. Значи, тој е како нека не гости. Видете, нека не гости. Има простор да се каже Латос. Нека не гост, нека си го кажам своето. Ја моето ќе го кажам, бидејќи он не беше планирана таа трпеза. Ја направивме кај во Маракана. Маракана. Да, а Маракана. Северина пееше само за вас? Не пееше. Виде, Северина беше гостинка. Ние бевме со семејствата, комплетно семејства. И сега, ако пред нашите сопруги ја можам да се удвараме, тоа може на Лата само да му падне на пара. Јовица Латиновски, фала ти на тебе за поддршката на овој канал. Вечерва сте стварно феноменални. Сите се фини. И многу ови коментари има, господине Костовски, да знаете. Луѓето ве сакаат, ве почитуваат. И гледам и младеве генерации, сигурно дома се распрашале за вас, па пишуваат коментари. Е, прашуваат што мислите за Васко Евтов. Васко е шоумен. Да, од лоша категорија. Мислам, Трашев измислува. Јас гостов кај него пред година и половина на еден негов подкаст, така да. Мислам, начинот како што он ги дочекува гостите и со како вокабулар зборува, говори за самиот него. Ја прв пат да ме он донесе во ситуација, ја да станам или да напуштам, или да мудрам шамар, тоа он само уме да го направи. Он уште тогаш ме прогнозираше дека ја за 3 месеци ќе бидам у затвор. Ја, за жал, не сум во затвор, туку напротив, водам процеси кои што убеден сум дека ќе го добијам. Бидејќи они некој на некој слични како него, јас сум ја опљачил банката, јас сум ги земал парите, тоа се
тоа се небулози кои што само може неписмен човек или човек кој што не сака да разбере што е тоа банкарство и што е тоа бизнес. За жал, Македонија бизнисот е повеќе политика, а не е вистински бизнес. Кога говориме за големи суми, заработки, тие работи, верувате ми, светот нема лимит во поглед заработките. Едино кај нас кој ќе се спомне некоја сума, вау, ќе биде, како е можел да ги спечели овие пари. Многу интересен беше примерот. Повод за мојата ќерка, незината свадба, купив Rolls Royce. 98 година. Тој не го возиме, цело време го држиме во така, во гаража. И од време на време, кој имаме настани, свадба, крштевка, ќе го извадиме. Се случи еднаш, патуваме со мојот возач, идеме во Грција. И идеме на наплатната рампа кај Градско, кај Стоби. И овој касиерот вика, му вика на возачот, овој отворен ли да плати. Вика, што кола е ова? Rolls Royce. Леле, вика, колку треба се краде да оваа кола се купи. Луѓе, една реченица многу значи за начинот како се перцепират нештата во Република Македонија. Дека за да имаш, мораш да крадеш. Не е така, бе, луѓе, верувате ми. Не е така. Да. Не е така. Па се создаде таква слика. Денес што возите? Денес како возам од мојата ќерка Олга Гранд Чироки. Веќе 8-9 година стар, јак, добар джип. Добро джипче. Настојувам да избегам од мојот возач на моменти кога сакам да испозам јас малце, бидејќи што знам, ме влече во возењето и ово е јак снажен. А колку така имате возен парк? Возен парк денес имам, на моје лично имам два олтаймери, или уште не се олтаймери. Тоа е Ролсот и Голф. Која година е Ролсот? И двата се 98 година. А чувате уште миленици? Имам кучиња. Да? Имам германски овчар, белгиски овчар и шпиц. Шпицот. Калга е дома која доаѓам, да кажам, сите се машки. Колку години? Шпицот од Ацо? Од Ацо е уште кај мене, 13 години веќе. О, машала. Уште е здрав, најубаморен, не им се плаше ниту на германецот, ниту на билгенец. Им иде, се дави, овој едва глава ќе спаси, да ти кажам, бидејќи можеш да му отвориш муцката да го пушти. Да го пушти, да. Го пушти. А го пушти, он па му се джапа. Нема, три мажјаци имам, ама меѓу нив љубомора, кој е газда у куќата? Да. И кај кого прв? И кој е газдата, уствари? Шпицот. Па Шпицот е најгазда. Иако е најмал, али и годините си го прават свој искуство има. Искуството знае како да ги плаши, да така кажеш. Така е. Пара, тебе, како за крај на овој подкаст, уште 10 минути, имаме некој совет на младиве. Моментално предпоставам дека пратите и бизнес и економија се уште. Некој совет во што да се инвестира или како да се стане успешен бизнисмен? И дали би се вратиле во политика? Тоа на крај ќе го одговори. Значи, вака, совет што можам да кажам. Не крадете, најголема болка ми е во Македонија. Што Македонија масовно се празни од млад, да, образован кадар. И што е битно, репродуктивен. Мојот период за репродукција е поминат. А тие деца што заминуваат од земјава, тие ги стварат следните поколенија кои што им ги подаруваат на други држави. И нормално тие деца, ако раснат во други средини, со други начин на живот, тие ќе останат таму. За мене најголема болка е тоа. Идат избори. Размислете кому ќе им го дадете гласот. Јас сум оптимист. Дека на крајот ќе биде добро. Ама дали ќе биде овој крај добро, не знаеме. Настојте да си го чувате собственото огниште. Нема поува место за живење од нашето место на кое што сме ги пуштиле, на кое не создали и така сме остале траги зад нас. Така. Чувајте си го каменот, чувајте си ја културата, надградувајте се, работете. Македонија како земја, секој пат било земјоделско-сточарска земја. Тука мора да се прави поентата и во оној момент кој ќе гласате, барате на тој кој што ќе дигне економијата во Македонија, а не да патувате низ Македонија, кај што ќе гледате празни ниви, неизорани пасишта, едноставно
планини празни без стада. Тоа се работи кои што треба да го вие убедите тој политичар што вие сакате. Затоа мојата молба до нив, бидете чести. Учете, наобразувате и со новите, новите предизвици кои што новите социјални мрежи, новиот стил на живот ги нуди. Идете во тој чеко напред. Меѓутоа, не заборајте, Македонија секој пат ќе биде била и останала земјоделско-сточарска земја. Имаме 365 дена, од кој што 300 и неколку дена ни се сончеви. Имаме шуми, имаме пасишта, имаме води, имаме риба, имаме дивеч, имаме зарзават, имаме овоштие, што велат буцни, пачка, бивино. Имаме сето тоа, само трошка организација и умо да го ставиме во интерес да направиме заедничко добро. Не сакам кој ќе видам нива неизорана, мене ме фаќа јад. Да. Не дека јас тоа ќе јадам од таа нива, ќе јаде некој од таа нива. Храната е потребна на нас луѓето. Затоа пораката до учете на себе, настојувате да се изградите како личности, дозволете да ве води поривот на емоции и човештина. Материјалното е потребно, апсолутно секој мора да размислува за материјалната страна на вашето живење. Тоа е на основната, тоа е суштината, меѓутоа да не бите робови на материјалното. Материјалното денеска кола ќе купите најскапа за 10 години, таа веќе не вреди 5 пари. Затоа ви велам, а човек и пријател ако стекнете и го држите за цел живот, е тоа е големото богатство веќе. Верувајте ми. А во денешно време тешко да се одржи пријателство. Така е. Многу тешко за жал. Изместени се вредности. Вредностите во системот, така а тоа се тука два клучни сегменти. Образованието не е изместено. Не можам да разберам, ние во една бивша СФРЖ имавме посилно образование, отколку образованието во денешниот систем кој што ние го практикуваме. Затоа имаме ние многу измислени дипломи. Колку внуци имате? Три. Три? Да. Како се викаат? Неда, Петар и Алексе Трифон или Трифон Алексе. Меѓутоа кумот кој го крстеше од црква, бидејќи нашата црква не дава две имиња, го кажа Трифон. Да ви се здрави и живи. И ете една работа пропуштивме, може би постана за да прашаме. Зигор Джамбазов, од Преска прашуваат и сте му помогнале. Како сте му помогнале, прво прашање, и ете, за некој искуство, сигурно некој анекдота ке видите. Сватете ме дека Игор Джамбазов е моје дете. Не крвни род, меѓутоа дете од мојата средина. На Петре Прличко, внук, на Джамба син. Ја не можам другаче кој него дидам. Во првите години која ја почнам кој кометал да работам, тој беше во еден екзил, бегајќи од македонскиве, да не кажам. Негови странпутици кои што биле со сопругата. Едноставно им дадов покрив, дом, работа, сработе некој парички, губедив да се врати назад. Губедив дека на Игор мој местот у Македонија. Он овде кај шо мен, бидеќи го позна и табиетот, ги знае традиците, ги знае јазикот и начинот на кој што сето тоа може да го изрази. Бидеќи поводот за Игор, за да толку израсне во моите очи, беше оној, како се викаше, расипан оркестар. Да. Така, кој што беше прекрасна комедија, али кој што ми даде еден елан дека викам, Игоре, назад, назад, не си ти овдека, не си ти за Виена. И мене мило ме што денес кон ја личност, бренд во Македонија. Да, истина и би сакал, понатака да положи, понатака да не израдува во нашеве животи, да ти каже, позитивната енергија кој што он ја шири, е пренесува и на вас, и на мене, така и на моите семејства. Апсолутно. Игор да не биде жив и здрав. Да. Още многу години. Јас мислам дека си поминав многу во. Јас си поминав супер, 2 часа ми поминаа вак. Како си поминавте вие? Јас прекрасно со вас, двојца мој пријатели веќе, со Зоки знамо подамна. За тебе, Стефане, денеска разбрав дека си бил на работни во работнички фудбалер, да. Што мене ми е многу мило, бидејќи работнички, најбавите, мислам, времења од фудбалот, која бе во фудбалот, ги поминав токму во работнички. Работнички има убава карма, една убава позитивна енергија. Како ќе иде понатака? Јас кога се вратам, секогаш во тие
Сега не можам да влезам во субликуваните, мегуто кога ги поминам покри теренот, некако ми се враќа цело детство и секој шубави спомени и моментално го Гале зема... Гале ни го нема. Гале почина многу година назад. Тој што е... Кој што трените ги спремаше, сега овие ќе тренираат, а еден терен е за тренинг на, на постар човек беше, нели, по возраст. Постар човек. Не знам како се вика, ама тоа е. Тоа е. Му беше Гале, Гале. Тоа е. Тоа е. Цело време. Видиме, като се легенди кои што го означуваат и клубот, неговата љубов кон работнички беше секој пат. Работнички бата да биле филуги. Два. И прашува дали комуницирате со Дал Фуфо? Со, со Фуфо, мислите? Фуфо, да. Фуфо, со Фуфо. Да. Ја комуницирам во момент кој ќе ми, кој ќе ми се појави, да ти кажам, го сакам тој човек. Да. Го сакам човек. И покле тоа што и он има некој да. Човечки мани, меѓутоа позитивна енергија. Така е. Он секој пат и која има и која нема истиот е нас мене и нуди. Нуди. И ова е многу убав комплимент за вас, пораката е ваква. Алалда ви е за гостинот господин Трифон Костовски, што скоро има 80 години, а го задржа вниманието на моите тинеджери дома. Честитки, честитки за тинеджерите. Така. За ова частам. Частам. А мене уште повише ми радува што мислам дека одамна не се случило да... ги споиме семејствава и млади и повозрастни да го гледаат подкастов. Повозрастни веќе се подсетат од некои работи, а помлади веќе научат нешто ново. Мене ми е многу пријатен што еве со вас спомена повдека време и морам да кажам дека во последно време, бидејќи повеќе се движам по кафеани, ресторани и терени, налетувам на многу млада популација која што чувствувам респект кон мене. Абсолютно. И тоа, и тоа ми, верувате ми, нема поубаво чувство на задоволство од колку ќе видиш еден, условно кажано, една симпатичен поздрав, една кревка насмевка да те поздрави. Епа, тоа е убавината на живот. Абсолютно. Така е. Јас, еве, господине Костовски, имам добиено над 300-500 пораки. Ова не ми се нема десело во живот. Поздрав до сите, Зоки. Да, поздрав до сите. До сите. И фала ви што не бевте гости, ќе дојдете пак. Сите ги гушкам и ги сакам, и тие што не следали, тие што не не следат, и тие што утре може би ќе проверат ова, ќе гледат ова емисија. Може за крај само да еве на Стефан да му направим, многу сака да пее Стефан, ама не зна да пее, едно кратко тако рефренче од срце тетовирано. На срце во имам тетовирано. Еден збор и свини душо на срцево имам тетовирано. Еден збор и свини за се. Браво, браво ви. Еве, течки, добивте и пење. Ви благодарам. Така. Благодарам, благодарам Зоки, благодарам Стефане. Многу ќе ми биде мило да се видиме. Кај Стефан исто во подкаст. Кај мене посериозни теми ќе правим. Ќе дојдем, Стефан, со задоволство ќе дојдем, бидејќи објективно политиката никој пат не сум се откажал, бидејќи Македонија сакам и со дела, меѓутоа сакам и да видам во една просперитетна состојба во кој што ќе влезат луѓе со кредибилитет, со искуство, со знаење и ќе дадат една нова димензија во нашето секојдневие. Старите велат дека една птица пролет не преј, ама една птица може да најави пролет. Така. Не верувам дека сум јас таа птица, ал би сакал да пробам. Па може ќе бидете? Може ќе бидам. Ластовичка. Со Зоки во партија. Луѓе, фала ви на вас за уште еден подкаст. Благодарам. Ви благодарам за сите донации вечерва, мембери нови, ќе се заблагодариме на Divian за поддршката, на Протеини Си, кои што се веќе неколку месеци со нас, нови подкаст, ќе се заблагодариме на Мега Мобил, кои што се нови спонзори, нови подкаст, и секако Аутовелт, кои што веќе со мене соработуваат некој период, почнуваме соработка и на овој подкаст. Така е. Добра ви ноќ. Се гледаме. Чао. Чао, чао. Лека ноќ.